Ako izgleda ova, brate? Čisto nerealno. Čovjek stvarno... Ti ga ne možeš doživjeti. Nemam. Ti ništo ne možeš doživjeti. Ne znaš koliko je jako. Ne. Znači, za teatar ti se potrebni dvajca. Jedan na scenu, jedan u publiku. To da nego zaboravim. Žada se pomoća za tebe. Lele, što gledam, što je ova, brate? Danas smo najsavremeniji od teatar. Na to snimanje rabote okolo 200 ljudi. Tamo ja pev prv pat poludeću. Gledamo, Oliver Mandić mi se klanja, se klanja, plače i vika, druže, ja ovo nisam video. Da napravite nešto podobro za sveto. A včera to mi se slučaj. Ja go znajev to čustvo, ja go imam preživeano to čustvo. Koliko je to moćno? Pet popladne do tri na sabajle. Секој ден. И секој може да си дозволи да пукне, ти не смееш. Отјако лидерот пукне, оде возо кукуруз, брате. Ја мислев намерно што не слушаше добро и викам сега како треба молитвата да се слуша помало и најднаш се подобри, кај па сега делот. И друг пат, на прв пат која правихме, ствари, на прва изведба после премиера, скрос умре на таа, на истиот дел, ама скрос умре. И луѓето мислеа дека е намерно, пошто интимност на Господ се молам. Исто тоа го помислив и јас. Да, исто тоа јас го помислив. Луѓето се најжи, брат, као нај на све, тука, тука и најжи. Жими све, жими да. Исто. Може така и треба да му изречи. Тоа може да е добар ефект, бе. Ете, ви се дешава два пати погрешка, знак е од... Да, реално. Види, зашто знаев дека е проблем? Затоа што имаше шушкања, имаше пуцкања. Имаше, ама ја викам... Ако сакаш да го стишиш, ќе биде втивко, ама да има пречки. Отисет, вака малце, вираш? Да, да. Господе, сакам да ти кажа, ека не... И ја слушам тоа таму паники. Чекай, бе, ово зграда е стамбена? Та бе, бар, излези пред одеон, гледа нагоре. Ствари, ајде да го објасниме театаров прво, шо е? Не знам дали сме почнати. Почнати сме, бе? А работиме ние? Работиме цело време. Аха, добро. Не, умре тоа што најавите си. Пункас, да. Аха, добро, добро, не знам, не знам, окей. Види, колку што иде, твојата кариера пута 100, нашата исто иде, така да има проблем. Иде, остати тоа, иде. Гледам јас, не толку често, ама гледам. Книгите ги пратиш. Книгите ги пратам. Не, кога сега почесто, поред кодам за Скопје, затоа иначе, знаеш, кога седнувам у кола за Скопје, саа типол... А што ќе кажеш? Преска ми го објаснуваш театаров дека е устамбена зграда. Викам дај дека го објасни. Го сечам од преска, не ми избори. А. Да, театаров е устамбена зграда. Ова било на времето, од времето на Југославија, не знам сега точни податоци, треба се кино? Провери. Кино, да, ама како многу познато кино. Одеон. А Одеон? А истото име го задржува? Да. Има и кафичи, ресторани од околу, значи култно било времето на Југославија, Одеон. А Одеон ствари на латински значи место кај што се пее. Так. Као по-модерно кафана, нема врска со зајба. Бијоскоп кафана. Да, и овај... И пропаднато место, години не работело овде, овде и мртви глувци имало кај што сменије моментално. Читав тоа малко. Желко, Желко го купува местото и праи одново историја да заживее местото. И плюс, ние тоа што го викаме као... Дека е на Кралјица Наталија се вика улицава, да. Под нас подолу е најпознатото породилиште. За во Београд, ке се праѓаат мајки, но нели нови живот и ова, и ние дадовме нов живот на една стара историја, одново го направивме и муабетот е дека уствари екстраординари театар се вика, дигитално позориште или театар на иднината или бла бла бла. Зошто го кажувам ова, кога луѓето немаат гледано што се случува, не им јасно, ама пошто вие гледавте, само можеме комотно си правиме муабет, што е уствари? Нема да бидеме паднати од Марс како што збориш бе, него буквално видовме вчера што се дешава. Мене видовме, ама не можеме да објасниме. Да, треба да се доживе. Доете гледат, не знам што кажа. Пошто и Желко кога ми викаше мене, веќе направиме, вика, кога се договаравме за ќе дојдеш, вика, ќе гледаш представа, односно публиката која ќе дојде да гледа представа, нема да знае, вика, дали е дојдена да гледа филм, дали гледа рок концерт, дали слуша не знам што, вика, дали гледа меџик шоу, да, разбираш, се уедно. Викам, брат, шо збориш, жити за мене? А ти ми кажа, кога пишувавме, ќе дојдете, ќе видите, да. Друго е кога гледаш. Точно. Викам, што али може, ја па викам, шо е проклетството која си глумец главен и која не немаш за мене, не можеш да видиш. Ти у ствари немаш гледано како е, колко е... Како да видам? Ја гледам по вашата реакција и кога го зборувам монологот, некој од монолозите, кога гледам во вашите очи фасцинацијата, екзалтираноста у ствари, тогаш сваќам дека ние сме на... Кога и го, вади, што кога ги го вади прстенот на крај, аха. Кога се откажува од сатаната, нели? И кога вртат сликите, он не знае, ми вика, шо иде на сликите, ме брат? Ова холограмската мрежа ти од другата страна нешто гледаш? Многу слабо, многу бледо, бе. На вас ви е прозирно? Да, на нас не е прозирно. Вие си гледате боле. Да. Нас ни е кино, кино се дешава. Ајде го покажа вас публиката, нема да го види. Еве го горе. Ово е тој специјалниот проектор. Ете го, да. Ете го горе. Да.
Тоа е за тие. Уствари кога го вади прстенот на крај. Така, и не открива и премногу. Добро да и вртат слики. И он не вика што има. Нема, да. Викам, дечко, јас како идеја... Хитлер, Митлер, ова, идеја ова, се меша во режијата, сакам викам да се деси нешто кога човекот се откажува, односно ѓаволот се откажува од сатаната, нели? Аха. Дај викам да направиме нешто јако, моќно, усмисла, нека поминуваат као тоа е во неговата глава, да види публиката, од почетокот на времето, преку крсташки ратови до, не знам, Хитлери, Митлери, сите војни, Хирошими, Нагасаки, овона, и на крај да се појави сликата на жената. А све што кажа имаш. На сликата на жената викам да се појави, разбираш? А ја напред ова дека глуматам, ќе се трескам нешто. И ствари испадна прстенот дека е као ова и после Господ го зима. И да, јасен си беше моментот, само не е јасно на луѓе што да замислат. Холограм има. Нека да да гледаат, брат. Мора да се дојде. Добро, ние може да фрлеме, да фрлиме јадица малце. Фрламе, него... Стварно, значи, ова вреди да пали човек кола. Знаеш како, баш со тебе зборевме, кој идевме на кај Белград. Дејна Уајт со Сфир. Кога он раскажува, знаеш за Вегас? Да, како не. Истата технологија. Истиот дисплеј е, само што кај нас не, истиот материјал, истата фирма. Само кај нас не е таков, него е малце вак. Истата технологија. Се е исто. Збориме за екран, за платното позади. Да. И он вика, идам да ги гледам YouTube и сваќаш дека the venue is the show. Да. Што значи објектот кај што се случува шоуто не е тие што настапуваат. Така е. А кај вас беше некој микс. Кај нас е микс, да. Многу добро надополнува. Апсолутно. Колку лесното дечко за смена на сцена? Сто пати може ти кажав дур гледав. Да, оу, театар, комедија. Кај нас трае 5 минути. 5-6 минути трае. У било кој театар, брат, реално затоа што се класични театри. И така да, бе, треба луѓе доаѓаат, но и комедија, што идам у комедија, други не. И нема ротација на сцена. Ама пак. И оваа што никнува од доле, да, се менува ротација доле. Има и комедија, има ротација, само што... Трае 5 минути. Не, порано ги користеле некако ротациите, многу поише. Во смисла, ќе стават од оваа страна на сцената замок, од оваа страна на сцената, не знам, куќа, и ќе изротира. И... Тоа некојаш било вау. Не мислам на ротација што ти ротира сценава. Него ротација како се сте у болницата бевте, па у канцелер. Аха, та, се менува... Така, па нормално, да. Ама, пази се, театарот не може да живее без глумци. Шо ни се деси на трета премиера? На трета изведба. Овде, кај што седиме сега, е тоа што се дига, кај што е канцеларија, шо е болница. Е, едниот дел. И ако се сеќавате на таа журката во пентхаусот што се случува, јас кога играм со Вера напред и кој брати ја зема, и ако му викам господине Србиславе, дојде ни сте за договорот овде, свртен сум на кај него, а вака правам, или цело време дека правам маги, правам вака, и треба се дигне канцеларијата, така што одиме да подпишеме договор. Ја правам вака, со грб сум свртен, не гледам, слушам звук, што ми пуштаат, очекувам дека канцеларијата е тука. Се вртам, гледам канцеларија нема. Што се десило уствари сега? Пази, прво да ви кажам што се десило, па ги кажам како извадив ситуацијата. Доле има emergency stop buttons. И долу колешката што чекала да искочи, подпрела. Се подпрела и тоа вака се подпрела. Значи што вика режисерот, не е свесна своја несвести. 2% мозга каже да користиш, знала би да тоа не можеш да урадиш. И добро, се деси тоа што се деси. Углавно ние немаме цена, мора да се крене канцеларијата, внатре ни е биро, внатре договорот гори, нели, магија се дешава, треба ние да излеземе, да влезе Вера, да се случи заплетот. Ние немаме канцеларија. Јас со Сале, пошто и Сале исто добар глумец, ме кликна, ме фати, ја му викам, господине Србислав, викам, замислете, дека ова е мојата канцеларија. Ова е, викам, врата од масивно дрво и вака правам. Викам, вратата е отворена, повелете ми како мојата канцеларија, ја живи сме, брат. И сега тука глумиме, Сале, ова е импров, он доспот. Импров, да, тоа е гениалноста уствари, разве? Затоа викам, колку сака нека има магија, ако снема струја на 2 минути, пропадна све. Само глумецот е. Значи, за театар ти се потребни двајца, еден на сцена, еден у публика. Тоа да не го забораиме. Тоа е многу јак момент. Ти стварно си премногу воодушевен на почеток од ефектите и има ризик гледачот на крај да заврши дори са ја кино гляв, нити глумци се покажаа ништо, арно, ама како течеше, станува јасно, абе ти има тука лајт шоу кога ма глумци, бе. Без глумците, разбираш? Партали, И многу е добро, отвараш ти со монологот. Да, со тој прологот, значи, да. Жаре се помоча за тебе. Него трема го фати. Знаеш ли, дечко, колко ми беше... Него трема го фати. Ја вака гледам како ја да сум, Жимис. Искачаш ти прв, а он те нема гледано никогаш. А ти да, а ти ме немаш гледано. Пред да почнеме, јас му викам, слушай, викам, тебе колко ти биде јако. Ти театар, од која си гледал?
Не, се сеќавам од школа кога не. Некоја екскурзија. А ти немаш ни у театар одамно отидено? Леле, брат, да е го. Прво тоа немаш отидено, колко е јако. Второ, имаат микрофончиња. Тоа што го мразиш у театар, да. Со Виктор Чарсов ја зборевме таа за шо не мрази. Да, отворено, клас. Трепањето, мамањето, тоа е театар, мора викаш да чујат и они. Да. Ама викам, имаат микрофони, имаме лудило звучници. Тој до момент го нема, колки биде појак. И викам, Жаре, никад го немаш гледано, викам, плюс ми у Белград, плюс е нов театар, викам, лудил. И почнува, викам, ајде, топ. И најнаш ти прв ти, да, да, обично, не знам, ју Лептир не беше ти прв, јо, да, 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 други, ве, некој друг, Скоти, Емотија, кај шум гледал, све не отвара. И најнаш, ја опуштен, прва па мушко, бум. Ау, леле, и почнуваш кјут. Збори, збори. И сега не знам дали е комедија, дали да, не е комедија. Да, не знаеш што е жаро, така е. Дали треба луѓето се насмеат? Не, се, што тама е кјутаците. Позади врти тоа како футуристичко, постапокалиптично, некој да. Билборди. Таков некој впечаток имав, може, не, така не, е, не така Blade е. Blade Runner, бе, чуј. Blade Runner. Почетокот е скроз Blade Runner. Они така е чудно облечени, хула хопи, вртат црнци, мрнци, со коси се мотаат. Кај црнци се од Белград, вика. И потраја монологот. Потраја. Трае, трае 7 брат, минути. Е, само што ќе ми кажеш 5 до 7 минути. 7 минути. Избориш, избориш. И ја вака се потекам. Леле, добре, добре. Научари, вади, стави ова. И најнаш која кажа, ајде, где е све почело? И која удри громот. Да. И сите се измоча у гаки. И кажа, уф, добре, бог. Некако имаше прелаз, не да, знам. Да, да, пошто, така језиво, види, прол, сите кјуте. Тој така се вика и пролог во ведво представата. Значи, пролог. Луцифер се обраќа сега на, на публиката од денешно време. Као, да. Еве, ова мислевте, ова, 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 ова. Јас се створив сум заљубен, али да ви кажам како се почна да е да не се заеба. И буквално, као од Биг Бенг, мислам дека и пошто. После, да, и после тоа се враќаме ние у првиот ден после побунува, односно самата побуна на Луцифер. Так. Која се буни против Господ, да. Таа борбата, судењето, тоа е значи прологот и тоа и судењето е античка драма, форма на античка драма. И после ние влагаме фактички од да. Тоа од првата тајна вечера што ја викаме ние на демоните, тогаш почнува уствари кај што дознаваме дека имаш ти. Да речеме комедијата жанрот, да. Драма комедија уствари. Ромком, не знам што и многу многу стилови се измешани, не, не, би можел да е гениална шанси, не знам, не, не, мюзикал, има комични делови, да, има сериозни да, да. Делови, има уште 3 дена може да збориме, нема се долови. Ја после пола сат се освестив, ја изгледа немам земено воздух. А? Да. А. Пауза да која дое? Вака. Ја се фатив со отворена уста која беше после сати 20 минути пауза. Така, се спушти ли ова? Слушена устата бе, ја не сум дишал човече, ова не. Вака се викаат паузи, јас се вртам према томе и го гледам и ме гледа. Викам, малце ни требаше, зашто не знам, кај терам, дечко. Викам, да излеземе, викам, леле, што гледаме, што е ова, бе, брат. А оно има, ти е многу добро искусство. Флаерите што се демек пишува на 4 нивоа, знаеш, технолошки, театарски. Ма ти ја не ги ни читам никад. Ама джабе, бе, што и да има прочиташ. Чита, да. Што и да прочиташ, искуството е. Абе, брат, тоа ти исто некој може со милиард да ти кажу, ова вино е такво, има такви ноти, такви вкусови, вака. Се дури не го пробаш, брате, чабе ти е, разбираш, така да. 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 И плюс тоа, кога ги спомна микрофончињата овде, работиме со инирови, инире, она, in-ear, што се става да, уво, монитор да. За уво. И тоа е многу комплицирано, брат, ја, пошто со такво имам пено на концерти, ама не имам глумено представа. Пошто ти кога ќе оставиш тоа, тоа исто како си ставил прсти вака. Имаш притисок и ништо не слушаш ти. И ако не те пушти тонецото таму, сам не себе слушаш, не се слушаш. Ништо не слушаш, мора и тебе те пушти. И си као глува соба, као под притисок, ама, као под вода. Ама па нејкеш ни се да слушаш, што имаш ти у ствари во мониторот, освен шо... твојот звук? И звукот на другите. И нивните? Да. Добро, тука нема ефекти, нешто чудо да мора. Не, ама е комплицирано. Нема бен, има микрофон, да, да, че таму негде стајано, ама уште не е пуштено. И тоа е многу чудно, што сум ја навикнат да глумам за публика, за реакцијата. Да. И на тоа се качиш. Овде, брат, знаеш дека пласираш фора. Притом не гледам у публика, пласирам фора, гледам надолу. Гледам, не се смеат. Еј, викам мајката, шо работат? Креам главата, тие. Ау, не ги слушаш. Да, бе, брат. Еј, викам, пичку, мате. Леле, колку навика, тој стварно се понатрич. Да, има, значи, со технологија мораш да се навикне. Јас имам слика. Стварно, бе. Која ме озвучуваат пред да го обрачам костимот. Ја личам на бомбаш самоубиец. Имам појас со 4 вакви радиостаници.
Значи две бубици, една за тие ин-ировите, една за резервна бубица 4 и два вакви се тие, две пластики мали, значи 6 работи имам на мене. Тие се викаат зек трекови. Тоа исто современа технологија, ги ставаш тие на тебе и паметната интелигенција на рефлекторите прати кај да одиш. Да не треба став човек да те прати. Така, леле, се прашува значи, исто. Кај да одиш, ти шо и да правиш? Те прати ова. И то, пази, тоа касни за мили-милисекунда. Да. Ја една цела е ти да направиш овде, луѓето се смеа сите гле. Значи ти бегаш, оно те брка. И никој као сенката да си, само да ти касни сенката. Ти можеш да ја играш сега. Ја разбира, леле, колку јако, брат. Браво. Живи се много лудило. Преска, не знам дали зборевме додека почнеме да снимаме или кога ми раскажуваше како е правен театар. Дај да доловиме модерноста и најновата технологија што има, зошто е толку јак и добар. Од Данска и од Англија ми рече. Од Данска и од Англија се инженерите, да, луѓе што. Ау, ова за Мадона условите. Да. Да. И тоа, да, значи, не го зборевме тука. Не го зборевме со Камер. Може да го спомнам, не знам. Значи, прво, имаме дел од сферата во Лас Вегас. Од истата фирма, од исто се. Значи, луѓето што го прајат тоа. Видовте, што значи кога на дисплеј ќе ти уклучи некој, ти ако седиш прв пат да е дисплеј уклучен, ти немаш појма дека е дисплеј. Да. Ти у сцената, у црквата, да речеме, ти мислиш дека има црква пред тебе. Нереално, брат. 50 метра длабока таму, со икони со сватри, гробишта, улица, град, да. Вие сте таму, човече, вие сте таму. Ти не знаеш дека си на вакво. Пример, ја ама тоа и на вас ви помага Валда како. Ама јас сум таму, брат, тоа знаеш колку е големо, јас ги гледам пикселите, тоа сум преблиску, ама тоа е направено за така, ти што се таму да не е. Ти не си влезен. Ја на видео вчера, завчера искочи еден нов трейлер, ја видов на видео сцената кога сум со Господ, кога Господ лепди, кога сме негде у небото и доле вакво и хубаво пла. Кажи што викам со црвеното сакало. Како изгледа ова, брате? Не реално. Човек стварно ти го не можеш доживеа. Немам. Ти ништо не можеш доживеа. Знаеш колку е јако тешко. Ти не си свесен. Јас сум уликот, јас си глумам таму, знам, у емоцијата сум таму и окей. Ама кога видов усвари колку тоа јако изгледа, брат. Премногу, брат. Ние сме у таков суфлет има доле тој чадот да стои доле да тежи. Господе, на таква конструкција направен личи дека лета. Он мислеше дека е криено, ја му викам дебе стварно е у ваздух. Он е стварно у ваздух. Он мисли дека е скриено нешто од доле. Теоријата таа. Не, стои тоа наедно, да. Он не како не. Ќе ја покажам после конструкцијата овде. Ја тачно знам што е, ама да не откривам стапа со тоа и вози и тоа пуштени се. Да. Нозете му се у ваздух стварно. Не. Тоа што викам, не. А така. Си има постоја? Значи, okay. Еве го железото. Не, ја ми се втука нека. Глед, еве го железото и овде има као едно даскиче. Касно, нозе, и он стои на даската, ама пошто му виси ова горе. Мантијата. Okay. А доле има постоја исто. Добро, да, тука, да. Тоа е, тоа е. Пошто тоа со стапото го користат овие што медитираат по улици. Од тука. Нибет, нибет. Да, да, тие финти. Ама за ова беше тешко, зашто okay, се мачи. Окей, окей, окей. Да, е сега, значи. Сферата сипе, има. Сипеме, сипеме, ги разсипеме. Ја имаме сфера. Нема врска, брат, колку и да доеш, така, да ги знаеш тие ефектите. Да, ти трикот да го знаеш, магионичар, да ти го направи пред тоа пак е јако. Пак значи, ги се чудиш. Прво има сферата. Второ, има 180 извори на звук. 180 звучници имаш. Што се на специјална фирма за специјални ефекти правена? Колку ти е лесно е тоа за да не се дереш? Или дали може би ти не, јас не им кажав, пошто правиш ти тонска проба, им викаш на тонците. Они те пратат. И ја им кажувам нив, ќе глумам како да немам бубице. Вие ќе наместите, знаете кај викам, кај не викам, кај зборувам тивко. Тоа ми олеснува само ако треба зборувам тивка сцена. Кај што на пример сцената у болницата кај што му се заканувам на овој, го зборувам вака буквално тивко, разбираш? А да сум нормално у театар, ќе треба малце вака да го зборувам, а да глумам дека е тивко. Само тука тогаш ми помага. Моментите што ми пречат. Ете ти. А ова е природно. Тоа е, тене, ова е филм. Тука го добива на бра. Е, ова е некој микс на театар со филм и во живо. Така, и плюс дека го имаш на почетокот тоа холоплатно, тоа кај што јас фрлам громови, убивам птици, цртам пентаграми. Разбираш, тоа нема шанси да го направиш на друго место ако го нема. Да. Моментално, у овој дел на Европа, ако не и у Европа, не знам у светот, не знам, треба да се провери дали има и колку се, ваков тип на театар. А во овој дел на Европа моментално сме најсовремениот театар. Тоа го гарантирам. Човек, освен сферата у Лас Вегас, ја немам чуено некој да ја користи истата технологија. Желјко ја има истата технологија. За студиото, друго е збори. Тоа е филмско студио, не, тоа е друго. Ама тоа е студио за филм. Студио за филм. Пак не има театар никој таму. Не. Збориме театар во Париз, театар во, не знам, брат, во Мадрид, во било каде. Да. Не знам, имам колега што работи Мерлин, кај да се не. Што работи во Берлин во најголемата и една од најјаките опери у свет. 2000 седишта имам натре. Кога шуваме ние вакви ложи 448, тие имаат таму брат
лупам преку 50. И тоа е огромно здание. Ложи само. И да, и сето вака изгледа и преако е златно, само немаат таа технологија. Епа. Разве затоа сме ние малце театар на иднината која се вика, која ќе кажам. И ова со звуците што тренав да го кажам. Епа. Пример, Мадона за да ти настапува во затворен простор, има бакет лист. Еден од тие бакет листи е да има над 165 извори на звук за да случајно не се изгуби дел од квалитетот на нејзината музика и треба да се на таа и таа фирма. Ние тоа го имаме овде. Затоа театаров од среда до недела не функционира. Од среда до недела функционира со представи, а од понеделник и вторник треба да има некои концерти, како што е тргнато да има, до сега биле светски имења од постарото време како Боније, Маба, Ричие, Повери, тоа се песни што сите ги слушаме и пееме дел од песни там, а не знаеме пример дека се нивни. Джино Ванели и така натаму. Така да тоа што има друго театаров? Мене ме има. Тоа добро. Значи сите тие ротации, овие лифтови, дигање, спуштање, холоплатното исто едно од ретките. Спуштање немаше во Теразија? Или греша? Или имаше од се горе дигаат па некои платформи, ама не се дигаат на пола вака. Немаше ова. Да, да. Фул тајм. Маната во Скопје, новиот театар, он има доста добри платформи. Ама не ги користат. Добра сцена. У Вечната куќа, која се правеше првата представа за отварање, таму се покажа да спремноста на театар. Се. Така е. Е сега како шо ги користат, немам одамна гледано. Таму има доста платформи, таму е поголема и сцената, малце нормално. И тоа сам да кажем, холоплатното. Значи, ред, не знам кој театар и каде уствари го има тоа холоплатно. Јас немам видено, јас прв пат овде видов. Шо е тоа холоплатно и шо значи? Јас, брат, и, не знам. Ете, може не да видите, платно, вие, колку бе, тоа... кафе проекторот над нас, тоа е колку да имаат гледачите однос, колку од кај томе клупата до кај жаре, да, од прилика. Односно фотелјата. И тука има една мрежичка, што скоро е невидлива. Абе, јас ги прашав, знаеш, гледам, отидов тоа вака да го допрам, ќе ме утепа. Така? Викам, абе, ова е обична мрежа, како смисла и може да проектира со проекторот. Аха. Или е специјална мрежа за специјален проектор. Специјална мрежа за специјален проектор. Да. Не може току така. И на третата генерална, негде 3-4 дена пред премиера, холоплатното беше пуштено до пола, а тој човекот што ги дига платформите, го дигнал, ја дигал платформата, ја дигал, го акне холоплатното и мамата му еба. Го искриви, го изгужва и тоа толку беше. И закочи и механизмот горе и хаос оде човекот. Леле, што да правам, како да правам? Леле, кајде сега? И ништо. Дојде Жекс му и кај јеби га работиме. Тоа е, брат, тоа се дешава, како ти кажа. Shit happens. Тоа е. Ке нарачаме уште едно ново платно и ке стигне. И тоа е, ова во меѓувреме. Не се, бај. Да, као. Ке си нарачаме ново. Да, секако да се резерва едно, вика, треба стигне, ке стигне. Бекап, да. Да. Јао, и да не забораваме дека вие пеете, ама пеете, човече. А па да, јеби га се. Да, и тоа исто и као и музичко позориште, да не забораваме да нагласиме. Не да е музичко. Кај што значи дека сите глумци треба да се три во едно. Што значи тоа? Секој треба да знае пред се да е добар глумец, па да знае треба да има, пее и да игра. И да игра. Во вчера беше концерт, бе, човече, од кој све не песни, како си каже, ја... Од Оливер Манго. Да, генерално е. Јас тоа ќе те прашав, како е која те гледа на балконот, господинот, кој е? А тука ти беше изведуваш негови песни. Ке ми избега мислата, ова нема да го заборам. Само да се навратам за зошто е театарот. И... Не, зошто е театарот исто е еден од по-дигиталните и по-добрите. Фоајето ти која влагаш у театар, ти веќе таму влагаш у... Тачно. У арт галерија. Уметничка галерија. Во едината влагаш. Да, влагаш у едината. Прво имаш слики, второ имаш холограмски кутии, кај шо у моментот ти свири некој и тоа е, пази. Го гледаш ти не знаеш човекот дали е устакло затворен, саш да му отвориш да земе воздух или стварно е тоа. И пази, правевме му уат, Желко вика, ако некој има у моментот, пример Риче Ран, ако свири некаде концерт и дозволи ние да му ставиме од нашиве камери да го снимаме, ти вика овде у кутијата можеш живо да го пратиш. Пренос! Гради гомнове. Да. Само камерчето се од... Така е. Преако, а имаме сигнал, вика, откај сакаш, што сакаш да правиш. Разбираш? И такви слики у движење што има предобро, Шанкови предобро. Горе имаме исто арт клуб кај што е бендот и тоа ќе се отвора у тоа не го видовме. Да. Не, тоа е кај што бевте вчера. Тоа ама многу е клубот тема. Горе. Да, клубот таму уште не официјално отворен, треба се отвори. Стејч има бе и таму за концерт. Има. Стејчот е овде уствари, еве го. Аха. Дека ќе се поклони бендот. Така, така. Они од стејчот да, свира да, цело да, време. Аха. Да, имаат монитори и не прат. Тоа е човек на кои сите овие идеи? Свелија на Желко идеја ова? Генерално, да. Генерално е негова идеја. До овие ситници, да, до холограмот, до плен. Да. Со тоа шо, пример, он како вика? Ја вика за дронови не знае ништо до пред 4 години и собрав тим од најдобрите вика инженери и сега сме водечка компанија за дронови у светот. У светот, а? Почна сега станале брате у Европа, сега вика за брзо ќе бидеме и у светот, пошто стварно работат многу. Не го пратам тоа многу, ама тоа што гледам, стварно се
дечкото што му е директор на фирмата, Милош, 2 години е помал од мене, 33 има човекот, и е и професор, ме однесе у тоа кај што се прават дроноите. У... Као роботика? Тоа исто кај... Да, тоа исто у студијава кај што снимаме, само еден дел има за тоа. С какви 3D принтери има, брат, колку сценава? О мај, то... што збориш? Да, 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 и то принтаат, брате, пази, работат, заминавме у војна. Нема врска, ќе се вратиме кај мандич показ. Од карбон, брате, принтаат. Не. Брат, дронот ултралес, ти не знаеш што е тоа, брат. Лудница, лудница. Тоа значи го плете он влакното? Да, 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 да. Лудница е тоа како работа. И сега зошто го спомнав тоа? Како што вика и за театар? Ми Боже, треба, Боже, сакам Боже. Да правам театар, ми требаат најдобрите од регионов. И така ние ама он е уметничка душа. За соработници, така е. Он е уметничка душа, сака уметност. Еден од најдобрите бас гитаристи на Југославија. Да, да. Лудница е човек. Ама галеријава му е кој негова изложба, човече. Да. Да. Скулптури има, слики, купи сам чудо. Да, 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 да. Така да собра добра екипа за театаров. И за театаров собра добра екипа, апропо одговор на твоето прашање дали е се негова идеја, то имаш у главата и дечки вика, еве, правиме тим, вика, сега што сакаме да правиме историја, така што викам 13 септември да се отвори нова епоха. На 13 септември! За малце. За малце. Се отвори нова епоха и тој ги собра најдобрите. Имавме, не знаш колку непроспијани ноќи, брейнсторминзи, како да биде и што да биде, и текстот, доработување, штрихање, правење, кој што да игра, како да игра. Више, возот, и сега ви ајде, го гледате производот. Ја затоа викам, нашата работа е многу неблагодарна, затоа што луѓето не го знаат процесот. Тоа ја ти го гледаат производот. За следната представа. Ет, да, имавте прилика. Пред да почнеме имаше проба. Така е. И... Не откривај до тоа. Не, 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 не откривам ништо, него Томе вака ми сврти и ми вика: "Е, ова што го праја све?" Викам: "Да." За една минута. За една минута е ова. Да. 2 сата пробава. Точно, точно. Си ги гледаме 2 сата за делче од кореографија. Представата што ќе трае пе... една минута. Не рекле џабе, repetitium est mater studiorum. Така е, турувањето е мајка на знаењето. Значи овде мора репетитивно, нонстоп за да влезе. Значи има еден дел у театарскиот свет. Колегите што ќе ме гледат знаат, а другиве што не знаат, склопување на представата, склопување, склопување, склопување и стигаме до прогон се вика тоа. Прогон значи пуштаме прв прогон, кога е спремна представата од прва сцена до последна сцена, со све. Аха. Со светла, со промени, со музики, со се и тоа. Тоа се пред генерална проба или тоа е? Тоа е далеко пред. Може пред генерална или генерална, зависи се терминолошки кој како, ама да речеме генерална проба. И ние односно пред генерална, имаме такви обично 10 прогони, кај што тие цела представа ја прогонуваш, разбираш? Така, така. Да видиш шо, како, шо си склопил, кај си склопил, и тогаш гледаш, кај имаш више, кај имаш мања, кај треба се додаде, кај треба се одземе, па онда иде генерална, и после веќе ти доаѓа публика. И после од публиката запросите. Да, кога веќе ја спомна представата, тоа ќе иде, смеам да кажам, дека, мислам, знаеме дека снимаме порано, не снимаме на ден на емитување епизода. Што бе, брат, нормално. Е, значи... Јас тоа се нервирав прес, кај викам, пак... Збориме за нешто. Викам откако. Ама за многу малце, така да окей. Okay. Ама затоа ќе кажам дека, да, да. Затоа ќе кажам дека месец дена пред. Пред. Ова ќе иде на 28 октомври, а на 26 ќе се случи втората премиера на театаров. Тоа е Поглед дом свој анџеле, на српски текст, комедија многу добра, но со песните по мотивите на Риблја чорба. Како што прошло е по мотивите на Оливер Мандич, да се навратиме на тоа, така е. 80% е, 85% така, на Оливер Мандич, има уште Тијана имаше една песна. Така е, на Тијана Дапчевиќ, која беше ова земја мојих снова. Да. Тоест Тијана изведувача, песните се нели на други композитори, така, така да ги купуваш од други, така. Да, да. Бе, добро, ама ти на да. Пејачот е песна да шо да, мислам, ние така знаеме. Песната е на пејачот, разбираш? Јасно. Авторските права, точно тој ше има искривена песна. Ама грото беа Оливер вчера. Да. Ај докажи си за Бора, пак е... Не, не, толку за Бора не откривам више. Не откриваш, добро. Најава дека на 26-ти така. Има представа пред за... Пред 2 дена кога гледате се десила премиерата. Да, здрави. У Београд е тоа. На Бора Чорба. У Београд, кој сака нека дојде да гледа и Лу, односно Луцифер и Погледом... Ари, пази, Луцифер прва, Погледом Стој Анджеле втора. И погрешка или... Случајно, а ништо не е случајно. Ја исто ќе кажам, но театар, рука нема случајности. На театарот те крши црквата. Преку пате црквата, ванземајска, вазнесенска, не знам како име овде назива. Е, мајко. Да, да, многу, многу интересни работи има, брат. А како ја пееш на Оливер Мандич песни, го гледаш горе, те гледа? Има ли некоја... Ти спомнам преска за тоа едно снимање, за... Тоа мислам не отида у етер, а сега ќе ја спомнам. Пошто пак ја за Желко испаѓа дека збориме, ама реално пошто така е. Така е, не, не, во смисла и колку е интересен човекот, како гениалец во смисла. Вика сам да направам експеримент. Правам театар со луѓе што работат телевизија цел живот. Тоа е различно. Тие не знаат како се работи театар, разбираш? Ај вика ќе правиме експеримент да видам колку се спремни.
И вика, денеска е понеделник, у четвртък вика, организирам снимање да снимам цела представа. И ние сите, како ќе снимаш представата, друже, представата те се снима од која ќе е готова. Ставаш камери, раскадрируваш и имаш представата. Па ние уште на читачки проби текстот не го знаеме, разбираш? Ај ние глумците, пак знаеме за што се работи. На тоа снимање работе околу 200 луѓе. Што значи тоа? Тоа значи се јави на костимографката. Костимографката направи преку 200 костими за снимањето. Што некои користиме и ден денес. За 4 дена, by the way. Ги видовте костимите колку се фасцинанти. Лудило. Преку 1000 костими има за представата направено жена. Пошто учествуваме многу луѓе. Е се, се враќам на снимањето. Се органи за 4 дена се направи и сценографија. Пошто имаат своја фабрика за сценографија. Денонокино таму сте биле 4 дена. Да. Се направи сценографија, се направија костими. Ние го научивме текстот. Се мобилизира 4 камиони, дојде опрема, камери, кранови, фарови, дронови. Дај да не зборам што све не дојде, разбираш? Се среди све, се направи тоа, се сними и он вика: "Океј, сега ми е мирна душата дека луѓево што ми работат телевизија, што ќе работат театар, знам дека можат да издржат да работат и театар." И тоа му било единствената цел, само за да види дали се спремни. Да, и да склопи отприлика слика, да види како ќе види представа, да види ние како работиме под притисок. Ама тоа го правите во оно друго на студио. Тоа студиото Леонардо што е филмското. Што е филмското. Тоа е стварно глумица. И овај и брат направивме и плус тој тоа го искористи, пошто тоа спомнавме, има маркетинг агенции у светот, кои што ти работат да ти одредат таргет публика и кога на моменти ти паѓа видеосодржината, кога е интересна, кога задржува внимание. Тоа отприлика најлаички изгледа, седат луѓе као нас вака, 200 луѓе седат, маркетинг агенција има вработено 200 луѓе, од 17 до 70 години за да имаме различна таргет група, со различни сваќања и различни убедувања од животот, и им се пушта подкастов да речем. Или у овој случај нашиот, представат од саат време. И они си седат и си имат дугме за кул, дугме за убаво, дугме за ми се пие кафе, ќе си одам. И како што си гледате, само си кликаат. Буквално вака изгледа. Досадно, интересно, досадно. Да, и вака се слика. И на крај има, валјда не е човек, него има AI што прави дата анализи и гледа и ти кажува: "Дечки, во глобала производов држи внимание. Најмногу внимание држи од 35 до 40, најмалце внимание таму, тогаш паја, тогаш додајте овде изад." И тоа е многу, многу, многу кул. И тоа што ти го спомнав исто, пошто сега сум многу влезен у тие, и у телевизиски води, и со гостување, и со емисии, и тоа кажи со, си за нели, PR, за маркетинг. И човеков нели има, како се вика, и телевизија, така и, у тој бизнис е. Баш зборев со Сања Маринковиќ, водителката на магазинин, 25 години има емисијата, и она вика... Вчера што ме праша, ова не е водителката? Да, ја познав, ја познав водителката, да. PR моментално работи. А, е па за тоа како тура праеше вчера, да. Објаснуваше ствари. А, да. Мора ми кажува. Пошто знаеш и ја дека водам емисија у Македонија, Джентлмен магазин, ова, она. И кажува, знаеш, вика, ми имам еден статичен кадар, збориме, нешто кога шменуваме кадри, ова, она. Вика, супер, ама телевизиски... Не, да е подкаст е друго, вика. Телевизиски формат. Модерно толку и модерниот мозок е толку навикнато на Reel, Reelsови, на Instagram, на ова, она, да споиш од 7 секунди не задржува внимание. Значи ти мораш, вика, пошто они кои снимаат, уживо имаат режисер и монтажер. Плюс, да, да, 7 да. Секунди, вика, кадарот максимум. И стварно ти кога гледаш вака со што перица, секунди, ако ги гледаш брат кадрите, не траат 3 2 5 7 7 7 2 3 5. Ти кога зборуваш, она менја на друг. Да, да. Не на друг, кога, него, ако сум сега на овој кадар, 1 2 3 4 5, јас продолжувам да зборам, ама сум од тука некаде, разбираш? Па од кран. 7 е многу бе на 2 3. Long story, ама и филмовите веќе така ги монтираат. Да, дај, лудница брат. Ти гледаш забележи бе некад пушти најобичен филм Холивуд. И најобичен филм и пробај да забележиш колку често ти менја агол, камера, кадар, сцена. Али пак филм ти вози прича, можеш и да се загледаш. По 3-4 секунди. Ама ретки се тие. И тоа е како, не, ја прифакам ризик, одбрав техника сега да правам лонг кац. И он така го монтира се, а по 7-8-9 секунди, така ја уметнички да. Избор ми е тоа. Серијеве се почнаа да ги прават по овој принцип, филмовите уште некои држат, затоа имаш ти серии со формат онака до 20 минути, 18 минути, што може да ги со брзи како се вика монтажи, што може да си гледаш и на телефон, дури чекаш автобус негде или некој. Ама еден од најдобрите сцени, кадри у ново време, сега више за ова која збориме, една серија искочи на Netflix, 35 минути, еден шот. One cut? Нема кат. One shot, мисли. Стои камера, диалог, цела епизода. 35 минути, нема прекин, нема монтажа, нема менјање кадар, ништо. Која се серија, кажи? Monsters за... Абе, табе. Мендез Brothers. Ја гледам. Вчера баш обрати внимание на сцената. Епа, пета епизода.
у затворот кај што го снимаат него. Епа тае. Брат, 35 минути не мрдна, само спор зум. Трае, спор зум, а ултра спор зум, ултра. Ултра 35 минути трае кадарот. Ту, па четвртата соба у форумс. Да, да, Тарантино, да. Брус Вилис, која се, која да. Со сечењето на прстот. Така што имаш трендови, ама па кој има нешто што е толку масовно као тренд, кој ќе одскокнеш па тоа, па ова, чекај се, ова па ама таму интересно е, оче уникатно. Зошто одлучиле тоа дека ќе функционира? Затоа што причата е лудница. Е, па, он раскажува да. Како татко му го силувал кој имал, тој кој имал 11 години и вика морав да јадам, го терав татко ми да јади цимет, затоа што за да нему... спермата мириса поубаво кога јаде да. Цимет. И се такви работи збори, тебе ти се гади, друже, глумецот го глуми, брат. Перформанс! Партали, брат. Године! Партали. Вистинска приказна за богато семејство у Америка, со шпанско потекло, ултра богато семејство и децата си ги убиваат родителите. Монстер сме монстер. И ти за Джефри Даймер ја знаеш серијата. Да бе, да бе. Епа истиот сериал е. Само сега е втора сезона Монстерс, првиот беше Джефри, вторите се овие. Браво, гото. Не ми кажуваат. Глумци, глумци, така? Не е документарец. Не, глумци, глумци. Готово, филм, готово. И то дечките глумци да се млади, брат. Партали, 29, 20, 29. They killed their parents. Не знам дека човек све пратиш да ти. Пратам све, брат, верувај ми. А единствен издубен вентил, освен тренингот, нормално, освен тоа што ми е светиња, ми е, брат, да најдам време и да си се легнам со сопругата од која ќе го заспијаме малиот и да гледаме серија. Тоа ми е такво опуштање, брат. Не знаеш, тоа ми е... И не постои ништо. Па мора, да. Бече, мора да ти... Голем филмомансум, брат, е филмомансум, серија имам изгледано све и нормално книги. Тоа ми е тема што сакам следно, нели? Мораме да испоштуваме тоа. Дете, повели. Кај шо не чека да не заборавиме нешто, за Оливер треба се вратиме. Како не, да настапуваш пред човекот те гледа? А ти памти да ме подсетиш да ти кажам дека не е Жилберн првиот. Кој ја имам за книги, ти мисли за Мандич. И ова и да го натерам Жара Достоевски да почне да чита. Нема како тоа. Две страни како седнува на фотелјата што е зелена со не можам, не ми досаѓа. А само што ја земав Карамазов, мислам само пред некој време Карамазов. Молитвата, сцената овде, вчера. Добро. Тоа цело делче е додадено од мене. Тоа е цитат од браќа Карамазови. Супер, ама ти се молиш на Господ, да. Каде шо и... пишуваш облеката што носиш додека се молиш. Не, во ред, јасно, јасно. Ама тоа е делче, не таму, таму ништо не пишуваат, него седи Иван и зборува со ѓаволот. Иван Карамазов зборува со ѓаволот. И ѓаволот му вика колку треба си джентлмен и што значи тоа и како некој како вика не можам да сватам како некој сум бил ангел, а сега заборавам вика како и да бидам ѓавол затоа што ми се свиѓаат луѓето у пичку материјал. А Господ му вели ќе те протерам долу да гледаш луѓето, но му се повраќа од луѓето. Пред Мандич има критики нели представа и може луѓе гледаат тоа. А нема како да у Белград да види. А као. Кажи си го тој дел, оправдај си ја представа да ние видовме, не е ѓалска, не е ништо, а се вика Лу, поради Луцифер. Да, као дека се вика Луцифер. Да, има да. Критики од, според мене, луѓе што не ја гледале, веројатно. Okay. Бидејќи има 6 изведби, 5 изведби до моментов до дека снимаме. 8, вечерва е 9. Вечерва е 9. Да. Театарот собира колку, 1000 луѓе? Да. Значи, толку нема како, толку многу. Да. Значи, значи, мислам дека се збори на памет. Гледавме, не е богохулие, не е богохулска, не е тоа... Напротив, не се продава, не. Да, не се продава гјавовски работ. Ако се вика Луцифер. Ама па да не правиме овакво... Повели. Не, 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 нема врска. Како си ка... Netflix има серија што се вика Луцифер. Така е. Така? Да. Добра, интересна е таа. Плотот е тој. Луцифер се заљубува у жена. Односно, он доаѓа и му се скурчува у пеколот и доаѓа у Лас Вегас малце да се разоноди. И тоа е муавето, ти се заљубува. Кај нас плотот е. А таму е, by the way, во Америка, Луцифер го игра британец, а во Србија Луцифер го игра македонец. Така да. Нема случајности. Нема случајности. Луцифер се заљубува во име, во жена, со име Вера. Тоа колку е символично. Да. И заради нејзе станува човек. Од ангел бил ѓавол и се станува човек. И крај. Не откривајте поише. Значи не е богохулење серијава, него е напротив... Обратно е. Представат. Не серијата, рече серијата. Па више престава. Мешаме Netflix-и, Холивуд. Па види како серија да гледаш. Натаму одиме затоа. Абе, само оваа представа е сега. Да, извини, и мене никад нема ми доја ова вчера што гледав представа да го наречам. Да, пошто не ми е, е соодветен терминот. Спектакол, спектакол. Не можам ја да кажам ја представа шоу, дека гледав вече. Рок концерт, искуство, отидов у иднината, отидов у минатото. Да, најдобро треба да го крстиме искуство изгледа, не представа. Искуство нема врска со представа. Не што ќе баш не праша и Диме ми пиша сторито што го сте. Како одма, како помина, како бе. Кам луѓе, предобро, джабе ти зборам, не можам да ти опишам, искуство е, мораш да го осетиш. Толку. Готово. Да, да, па реално ете, да.
така е. И тоа со ѓаволски, тоа со бини, завист, пари, да, овоно. Да, сите седум смртни деца. Тоа убаво беше се, но... навибе народе, глеса што се замарате, јават. Да, точно. Нема врска представата со богохулење. Тоа апла, некој видел наслов и ја да гомна. Па даде, па тоа е. Затоа јас на сите кажам, дечки, и тоа и во представата го кажу. Не сум добар на зборови, ама сум добар на дела. Дојдете, гледајте, ќе седнеме, ќе збориме до утре како вака, како сакате и подкаст ќе снимаме, не е проблем. И тоа со некои хейтери да дојдат. Разбираш? За тебе, што си човек. Да. Попска фамилија, значи религија, Библија, молитва. Да. Мислам, не би прифатил ти да е нешто друго. Апсолутно. Многу лесно потпаѓа на човек идејки навака. Единствено што знам јас се вика Луцифер. Да. И си викам, ќе те прашам кој ќе збориме. Како ти се справи со тоа, знаејќи те колку си религиозен, како се справи со тоа? Ама сега нема смисла да те прашам, си ја изгледав представата. Точно. Чао, пријатно, се ми е јасно. Така, одговор само. Апсолутно. Како испадна, извини, да дојдеш ти у театаров, што беше у Теразе? Е, браво. Тоа го неаме кажено никад, така? Ја сакав малце да вратим на хронолошки. Јас не дојдам на кастинг на Теразе, тогаш. Извини, задниот подкаст со тебе ние. Ти си у Закопане тајне, сега мораме хронолошки ако некој сака да ги гледа. А да. И така ние баш преска се смееме као биографска твоја целиот живот и едни епизоди, разбираш? Еднаш годишно као рике, би се ти некој за 10 години ако сака животот твој, пушти 10 епизоди, 30 сати. Најголемите промени у кариерата ги праиш непосредно кога снимаме така епизода. Така е, реално така е. Да. Првата одеше за Белград, проби, моби, јас ја снимивме, дојдов ја гледав Лептир. После тоа излезе, точно знаев што збориш. Летото лани дојде, еј, слушај, нов театар, ќе ви кажам. Има шанси да биде нешто. Во декември не се селеше у Београд, у првиот. Август, кога и да излезе таа 2023-та, се селеше за Белград. Така е, лани колата, мајсторот, ова сервисот, бла-бла-бла. И еве сме година. И еве сме година дена покасно. Точно. И ти си во театарот сме. Ти си више носител на еден нов бран. Прва представа да се напомене у новиот театар Одеон. Е, таму те враќаме хронолошки. Значи, се деси тоа на Теразија што се деси. Режисерот на таа представа, значи ја таму подав на кастинг, тоа го зборев. Најрегуларно. Тоа е кажано, се супер дојдов таму, во Македонац, Чикаго, бла бла. Режисерот што беше таму во представата е истиот режисер, е истиот продуцент од Закопане тајне, истиот режисер на оваа представа. На Луцифер. Значи, како една нишка е. Се, шо се дешава? Таа представа на Теразија, доаѓа да ја гледа Желко Митровиќ. Така. На Желко Митровиќ ја упаѓам очи. Него веќе валјда му врти мозокот за Одеон. Тој се знае со режисеров, му вика. Јас ќе отварам театар. Човеков вика, носи нешто што не го носат многу луѓе у Србија. Има, разбираш? Ама има нешто. Да бе, ти си му фатил око. Серијата Закопане тајне беше на Пинк копродукција со Желко. Так. Марко беше продуцент. Отидов да глумам, нели, со патување со 300 глупости. Во меѓувреме имав неколку средби со Жекс. Жекс е Желко Митровиќ, ке го викам само Жекс за да не си окршам јазикот на секое. Доаѓаме, правиме муавет за театаров, правиме муавет за представата. Те внесува да дзирнеш до кај или? Течкува бидна пред 20 дена. Така? Немаше ништо. Тука ништо? Граѓевина. Граѓевина беше. Ние работевме се у студио. У тие студијата у Пинк. Ова е лани се. У студијата у Пинк има да, мини ваков театар. Да внесе да дзине. Не знам како иде крајниот театар. У студијата у Пинк има мини ваков театар, многу сличен на ова, што тој го користи за едно од своите реалитија, реални шоу, а кај што нешто учесниците снимале во театар. Добре. Значи мало театарче со 100 седишта, со вакви мини вакво. Со барокни вакви како се вика елементи, со сцена, со ротација, со све. И ни одевме и таму ја поставувавме представата. Со тоа што замислувавме, овде ќе гори оган, овде ќе лета Луцифер, овде ќе се прави магијата, овде холоплатно и на сите ни беше. Абе вие дечко ни без ефективе сте. Затоа ти викам, ние влеговме овде 18 август. Влеговме овде 13 септември излезе представата за непол месец. Со тоа што кога дојдовме, седиште ваги на местија на 2 септември. А он збореше, види ги бе, кланц нови. Абе, нови ше ти, ама се праве, брат, се нозе да ти помина. Дисплеов го редеа до 8 септември, до независноста на Македонија. До тога се редеше дисплеов. И ние овде работ, ние глумиме овде, мајстори овде местат монтираат, бенд од горе пробува свири, кореографии се дешаваат таму. А зашто било фиксно 13 септември? Затоа што 30 години Пинк
30 настани во септември. За тоа. 13-ти, како датум, Желјко вика испадна случајно, јас го убедив дека не е случајно и му кажав. Колку е богоугодна представа, кажува и самиот збор дека е 13 септември. Сите ке речат 13-те баксус број, но јас ке речам не, затоа што Исус плюс 12 апостоли е број 13. Никогаш не би се десило да е 13 тој број, а да е предводен од еден од најголемите луѓе на историјата на човештвото. Разбираш? Добре. Така да, ете, случајно е, ама ништо у ствари не е случајно. И сега ти си да се враќаме назад. Е, и сега се враќаме. Те вика, Желјко те убедува. Еве првата средба. Ти вика, слушај, браче, доаѓа од тебе контакт. Да бе, тој гледаше представа и Марко ми вика, брат, ти знаеш кој е, он свесен си, се познавате лично. Имам слушано, не се знаеме лично. Нешто ми так, ете. И ќе се видиме утре, ќе се видиме. Сега тој ми се јави, вика, брат, гледав свака част, се представи. Да, јас сум Желјко Митровиќ, вика. Шо преш дуже добар, ти шо преш добар. Вика, сега ти кажам, гледа представа, брате, вика, одушевио си ме, вика, да се видиме, ајде, викам, ке се видиме, утре дам за Скопје, се враќам. И тука држ не да ја ти човекот. Ти тука со... не преселен се уште. 300.000 бизниси. Никако се видиме, брат. И една вечер одам да гледам една представа овде, представа завршува 10:30, не гледам нормално телефон на представа, гледам телефонов, 25 пропуштени повици, 15 пораки на Вибер, обични SMS пораки. Викам, кај гори у пичку матери. Марко режисеров шо е? Вика, договорен сум со Желјко, ајде у студио, ке него брзо, кај си ти пуштам шофер, шо треба? Викам, чекаме брат, кој же, каде, шо збори? Кој шофер, заставим? Са Бајле треба снимаме у 6, баш како продуцент треба снимам, викам, са Бајле, кај додам? Вие закопане тајни, ти снимате са Бајле. 11 саат се, викам, како состанам, како студио? Абе, дојди ми, кај да ке види. И одиме у студио, тогаш се запознавам со Желјко, уствари официјално. In person. Влагам во студио. Таму они разработени за представата, свират нешто. Ајде вика, земи микрофон да пееш. За представава? За представава. Нешто, а, у, чекај, шо сааш да пееш, како? Дај вика, шо ќе испеам. Дај вика, Мајо. Абе, немој тешки песни, вика, ќе дај вика, Мајо, пеам, Мајо, и толку, брат. Мамара у студиот. Која е таа, бе? Фрэнк Синатра. I did it my way. My way, Мајо, Мајо, те слушам. My way, my way. My way, готово. Добро, и сите лера, вика, шо се деси, пичко, мајо, чекај да пробаме нешто до Оливер Мандич, пробуваме со Оливер Мандич. Само не го знам. Само, лера, вика, тоа е готово, ете го, Луцифер го имаме, а не знам шо, брати, лудница. Желјко фасциниран, ја викам, супер, дечки, многу ми е мило, ма викам, веќе саатот е еден, ја треба станам у 5, за у 6 да бидам на сет. Башка тоа беше четврток. За вашата телевизија, господи. Башка беше четврток. Петок са Бајле, аз тоа штраша станам у 6, да снимам до 2. Од 2 да тргнам од Белград за Битола, да стигнам до 10 у Битола вечерта, да играм кабаре до 3 са Бајле, за у саботата да играм пастуви и у неделата се вратам у Белград. За у понеделник у 5 пак да снимаш. Точно. И викам, брат, не, понеделник беше слободен дерч. И викам, брате, фала многу пријатно, нема врска. А тој понеделник работевме. И се ми текна се. И брат викам и тој фала многу леле, вика извини што те измалтретира, мило ми е. И тогаш тргна возот. Тоа знаев, кликнавме, разбираш? Так. После тоа другиот ден па ми се јави човекот. Па кога ќе се видиме, па кога ќе дојдеш? И почна средбите. И ја да му викам текстот сега да го видиме. Чекај, готов е, не е готов. А ти знаеш дека се гради театаров во меѓувреме, раскажана ти е план приказна? Театарот е почнат, а маж до кај никој не знае. Така? И до 18 септември дури не дојде. Август не знаеме ние што се случува. Добро, а он ти најави дека е представа со лајт шоу. Истото што ви го кажав, јас така и тој ми го најави. Так. Он само го имаше у главата, а нели како што кажуваме, како сите големи майнд сетови, мамба менталити, прво мораш да го имаш у главата да би се исполнил, ти треба си прво мада фака да го смислиш тоа. Да имаш храброст да си ја довикаш таа идеја од универзумот, да ја смислиш, па тек да ја визуализираш. Да, кажеш на глас. Тоа му кажав преска на Томе малце да... Викам, човек, луѓето тука не се научени да ти кажат не. Ќе пробаме, ајде, добро, ќе видим. Ќе ќе седиме столиците се, by the way, у лоби, у фоаје, што и да е таму тоа. Па можно е на таа или таа да седеше Оливер вчера. Да, Мандич не еднаве, тие што се као по-приватни беш. И Наташа ми вика, дојди ваму да видиш. И ја викам, бе, не се овие убави, викам, имавме една идеја. Ги видов од фоаје, сега дали смеам или не смеам, викам. Две зелени, една бела за жаре. Како не све може. Дојди со мене. Јас ќе ги преуредам ти уживај. Бајде, е Наташа еден од главните продуценти во театаров и од Македонија. Да ја поздравам. Поздрав и фала и до неа. Поздрав и фала и до Желјко. Да, секако. На крај ќе дајме. Колку е се невозможно. Али сакам да кажам мајндсетот на луѓето што работат тука е нема не. Да. Колку е тоа така, ова ќе ја држам вака за Мандич заборавам нешто да кажам од преска и да ја завршиме тема. Колку е се колку е се овде возможно. Тоа снимањето за 4 дена што се случи. Луѓе, да не е човекот таков каков што и да го нема тој тим,
на кој што им верува и тие му веруваат него, за 4 дена ти да направиш, да дигнеш костюми, продукција и да снимиш представа, што не е готова, извинете што викам, не може да се деси. Разбира? Не може, брат. И на тоа снима, јас прво го играв ликот на Срба. Го гледавте вие тоа цело. Да, да, да. Корумпиран политич. И таму ја пеев прв пат полудечо. Како лик. Оливер е у студио у моментот, ја не гледам кој е таму. Ја пеам полудечо, ето, може да не спуштам раката, ја пеам полудечо, ја допевам полудечо и само слушам аплаузи од сите на сред снимање и само слушам негови глас, браво, мајсторе! И брат, гледам од тих рефлектори, нели има таму, гледам силуета ми се приближува и силуетата паѓа на колена и почна се клања. А ова е два увече, два... Ајде, добро сега там. Два после полноќ, два после полноќ, се извинувам длабоко. Цела, и чето ти омекнато малку. И чето, не, тоа е тврднато, него она нивната ќе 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 е тоа, Батич. Тоа ми е проблем, Батич. А и таа силуета почна ми се клања, гледам 2 сат ми се предвидува што е работата, се пали светло, гледам Оливер Мандич и fucking Flesh and Bones, брате, ми се клања, плаче и вика друже, ја ово нисам видел. Одакле ти, ти ја испеав во мој стил онака драмски испеав песната и емотивно, разбираш? Гласно, убаво. Така, скроз. И чуе го вика, what the fuck, и го вика на Желко, кај го ископа бе ојга, шо се дежава, знае. И така тргна целата работа, да утекна процесот пред 3 месеци, јас у ствари го добијам да го играм Луцифер. Ствари се ротираат улогите? Се ротираат улогите, цело време се мислеше и се шпекулираше дека јас треба да го играм Луцифер и на крајот се деси тоа. И не сгреши, и не сгреши, Желко обе ручки потпишува, вика, брате, и, и публиката, и сите што доаѓаат. И за мене стварно голем комплимент е, кога луѓето ќе дојдат и ќе ме прашаат, абе, како е те неам гляно, вика, у други, у позапазени улоги, у Србија, оно, па му викам, затоа што сум од Македонија. Не сум бил. И тие доаѓаат, крах, дека, знаеш, кога ќе некој, пошто многу е тешко да говориш и глумиш на јазик на кој што не сонуваш. И на кој што не чувствуваш. На кој што не размислуваш. За размислување, ајде некако ќе се наметиш, ама не можеш да чувствуваш на тој јазик, разбираш? Тоа е и да сонуваш на тој, на друг јазик. И кога некој ќе ти не те сеќава дека не си од таа држава, мисли дека си тука, тоа е за мене многу голем комплимент. Затоа што, ајде, на Теразија глумам македонски бизнисмен што зборува српски. Таму так. Се вадам. Проаѓа акција. Ама овде не сме. Филиповски си. Некојаш пак ми бега. Ама толку, јас се окозив од работа, брат. Не ти бега. Се окозив од работа. Јас те гледав на Црни лептир, те гледав тука у размакот, колку има година и пол? Так. Така му доја? Так. Дечко, непрепознатлив ти е српскиот, не се ни заебавам. Ма веќе имам стварно работам, нема... И кога ги стававте клиповите за промоција на театарот и за представата? Так. Брат, викам, што... Чекај бе, малце ме заебава. Секоја... Кога се природи у Србин? Кај што ги вадиш на очарите? Србин нема се природам, брату, никој. Цела македонците се измочаа. Така е, како се вика, лајт мотив. Ме вади од контакт, не од контакт, него од... Од текст. Од не бре, од како се вика, од ритам. Од ритам, која ќе се вратам у Скопје, нели, комедија ми е секогаш мене домот. А мислиш, тука после ти го зебува ритамот? Да, ќе се вратам, ќе одиграм таму, да, и тука после ден ми треба се вратам. А ти го ебе системот назад? Не. Не, така, тоа е... Не, брат, па, види, мене ми... 35 години е тоа, реално. Разбираш. Чекај, ти дали реално се врати вторникот за пастови напред-назад? Да, да. Отидов, изиграв представа, која ќе рече дома си од дома со колегите, се изнаигравме, се изнауживавме, брат. Спрдни на представата за Еванци 300. И по Сабајле... 458 изведба. Да, да, да. 8 година кога шо играе представата. Тоа маса... Преполна, брат, пак беше преполна. Масал мемори више. 2016-та јас играв. И то без... Првата сцена само ја поминавме проба. Другото, остатокот од представата, 2 сати без проба, брате. Масал мемори, емоционал мемори, како ја спукав, брате. Првата сцена, само проба. Да, да, да. Има преку 100 изведби он во пастови. Да, преку 100. Не знам дали имаш представа поиш играно. Не, нема. Му викам, до Скопје, ти вики, доаѓам блиц, пастови ова. Викам, ај, не ни помислувам зашто сега у Скопје да снимаме, тоа се договориме, ќе доеме, супер беше идејата, топ. Му викам на тоа, не е валја дека, значи, на... You have an itch, you need to scratch. Да, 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 да. Дека ми се, као, знаеш, ми се пријаде од седмица и се агидам да јадам. Му се приграло пастови и се врадил, не е валјда. Башка дечко, која го ви кажував минатиот пат, 50.000 километри, ја ги поминам за 6 месеци, со кола од 2004 година. Сега со кола од 2024 година, како ти кажам, кое уживање ми е мене. Башка... Му требало него, чил бе, и башка книгичка сараун... си пустил. Да, да, не, епизода да, да. Епизодата ваша не е. Вашата епизода ја смачкав одма. Да, еден саат беше. Саат и нешто беше и останатите 40 минути.
Останати од саат и нешто, сега ќе ти кажам. Ја дослушував Inner Game of Tennis и ми остана уште 50... А книгата ја дослушуваш? Да. Ми остана уште 50 минути и обавезно наоѓам, брате, некое шортче од Джо Роган, некој релакс, запуштам некоја теорија на завера затоа што тоа ми е од најаките работи. Која сме кај тоа, значи ќе ви препорачам еден гостин, кој што ми е мене непишан духовен гуру и голем другар, човекот кој што е енциклопедија, човекот кој што сам не знам дали ќе прифати, пошто е многу срамежлив. Човекот кој што е режисер, автор и официјален преведувач на Game of Thrones на македонски. Човек кој што има пасија за книги. Готово, нека дојде. Готово, да. Чекај, морам да го воведам. Тоа најави. Човек кој што мене ме зарази, ја од секогаш сум сакал конспираси теории и science fiction, так. Ама пред едно 12 години тој ептен ме зарази со сите тие работи. И од него се авторите што ги знам како Айзак Асимов и како Захарија Сичин. Не знам дали го знаеш Захарија Сичин. Е, не. Тој ли ти е? Што не го знае Захарија Сичин. Не. Захарија Сичин е човекот кој што пишува Space Time Odyssey, книги базирани на Библијата и митолошки и астролошки настани, кој што тврди дека... Кој што тврди дека постои планета што се вика Нибиру и некаде над Сатурн е горе, или над Нептун, да не се лажам, и од таму доаѓаат анунаките. Знам за тоа, ама авторот не го знае. Кои се анунаките, дали знаеме се? Ми е бе познато. Анунаките се луѓе... Страф ми е да почнеш и од тидоа, ја знам кратко, причата... Морам кратко да ти најавам. Анунаки се луѓе, односно остатоци од луѓе што биле високи по 3 метра и се наоѓани костури во Египет. Оној црнецот ли што збори? И тој што збори. Ето. Анунаките, затоа ми е познато. Е сега ова почнува да звучи малце како science fiction, така? Анунаки, нефелими, епот за Гилгамеш, работи што се спомнати во Библијата. Така, така. Луѓе кои што живееле по 300-400 години, нормални луѓе кои што се спомнати во Библијата. Дали ти наговествувам која е првата science fiction книга гледано од една точка? Зошто се е стварна перцепција и стварна гледиште? Ајде. It's the Bible. Од една гледна точка ти кажувам. Пази се. Оти озборувам како крстен христијанин. Да, тоа ме збунува. Да не бидам сватен, да тоа не бидам сватен погрешно, разбираш? Затоа што Библијата е, нели, склоп на многу книги. Склоп на многу книги е Библијата, нели? И поготоа Стариот Завет, се зборува за луѓе што живееле по 300-400 години, луѓе кои што биле по 3 метра високи, полубог, получовек, различни работи има, и што ако го чита некој што не е верник, што е атеиста, што му е јако да чита, ќе добар како факт ми science fiction, разбираш? А нели добро религијата е догматска религија, што не треба да ја можам не да го одделам... Само тоа сакав да спомнам, не одам никад. Фактот... Толку само сакав да спомнам, не знам, као од една гледна точка да пробаме да свртиме, да гледаме од тука, не од тука. Знам, а многу ефорт бара. Бара, премногу ефорт. Таа точката, многу ефорт. За најав дека ќе те чачне темата, затоа сакав да ти ја спомнам. Не, ако... Затоа само ти го спомнав тоа. Е, иначе човекот што ви го кажувам е Димче Николовски, така звани Димсата, го знаат многу. Енциклопедија сам за себе, многу забавен лик. И ќе биде екстра за подкастов. Ајде Димсата, кога ќе посака? И бивши каратиста можете и за спорт да зборнете со него, така да ако книга сака. Никога ќе врземе за него. Има и книга напишана он, а и има прочитано многу книги. Значи како ти, човекот има болест и мора да чита цело време. Односно последниот период слуша една аудио, друга ја чита. До толку е интелигентен. Озбилно, не е нормален, како ти кажам. Тоа е Димсата. Е сега. Што сакав следно да зборувам, чекај, имам за 3000 работи. Не бе, тоа му беше за Асимов. Не, за Асимов, тоа го спомнав. А, тоа ти беше за првата Inner Game of Tennis, да. Асимов, значи Асимов како човек е стварно пред се енциклопедија. Има, кога гуглаш Асимов, има доле од оние suggested questions. Is Asimov a genius? Истискаш на стрелче долу? Yes. Толку, разбираш? То и со плаво е болдирано, како, пошто стварно е. Па плюс дека бил мултидисциплинарен и за тоа. Да. Иначе Асимов е 20-та роден и Захарија Сичин е 20-та роден. Тие паралелно творат. Okay. Само што овај живее у Русија, не живее у Америка. Така, и двајцата си имаат сретнато. И разменували, и тоа биле разговори кои што светот сака да ги дознае, ама не знаеме како ќе ги дознае. Да. Можда у тие писмата негови што сакаш ти да ги прочиташ. Тие 90.000, да. Бог да чува што било тоа. Место SMS. Место пораки. Да, писма пишувале. Да биле и со донација по 1 долар, ете ти 90.000 долари. Иначе, Inner Game of Tennis, ја зборевме одамна, вие имавте епизода, уште ја не имам изгледано, може додека ќе се емитува ќе изгледам, се надевам,
За Ентони Хопкинс. Тоа не знаеш. Таа книга така стигна до мене. Тоа не знаеш. Ентони Хопкинс има таа книга препорачена како една од најдобрите книги за актери. Односно тоа е за живот книга ако ме прашаш. Само преку тенис. Преку призмата и метафори, да. Преку призмата на тенисот, апсолутно. Како до најдобриот себе? Така, ама со актерство, бе, никад не би ја поврзал, не знам. Јајч. Брате, еве сега, јас сум Жарко Димовски. Мило ми. Јас сум Жарко. И ти си режисер, ти си сценарист. Доаѓам со вас да зборам. И вие ми викате, дечки, сакаме да снимаме филм, серија Луцифер. Еве, ќе го земам за пример, зашто збориме. Или да не е Луцифер, пошто го знаеме. Треба да играш, да го играш господинот Джони Вајсмилер, лупам. Добро. Шо е Джони Вајсмилер? Ти ми викаш, плевач, што глумел Тарзан или пливач. Ја не го знам. Кој се ми го доближувате, разбираш? Јас треба со тој лик да се поврзам. Так. Јас треба да ја и тој лик да станеме едно. Значи тоа е процес на работа. Ти тука мораш да користиш занает, значи глумата е занает и уметност. Занаетот е да знам како се стига од точка А до точка Б, да знам како да паднам кога ќе ме турнат и така натаму, се останато е уметност. Ти се даваш себе си таму. Што зборевме тоа вчера после представа. Да. Кога се нервира ликот, ти не, мораш органски тоа, да го произведеш тоа. Телото не знае дали се нервира ликот или Жарко. Емоција да осеќаш. Тоа ме допре вчера, че малце ми напреј многу. Затоа викам треба друг да имам бенефициран стаж ние глумците. Да, првиот епизод го лабок, не само почит, оно appreciation некако како дури. Ја очуваше ти ни што преживуваш у ствари. Малку и ти е жал. Да, некев да кажам, ама е, малце и жал за тебе. Има глумци што после сериозни ликови не можат да се вратат лесно. После психолошки ликови. Така е, така. Што му се деси на Хит Леджер после Джокерот. Особено е метод актери. Да, да, метод актинг, да. И сега, телото не разликува. Физиолошки, хемиски, емоцијата е таа. Да се поврзам со Inner Game of Tennis, имаш self 1 и self 2. Conscious и subconscious. И треба го гасиш. Значи јас свесно го учам ликот, го учам текстот. Поврзувам со мизансцен, мизансцен е движењата на сцена, тоа. Почнувам да се движам како ликот, почнувам додам, ама тоа свесно го правам. Се до еден момент дури се препуштам на рекетот кога доаѓа топчето, се препуштам како да го удрам. Се знам, ама во моментот не мислам, не го само удирам. Така. Значи јас 500 пати сум го пробар прологот у Луцифер. Ама јас кога почнем да озборувам, се опуштам, пошто го знам веќе ми е влезен органски станато. Знам, не знам шо пошто оди, него просто го оставам да функционира. Ај ти си искусен. Ти го гасиш јас еден. Гасам јас еден. Ти вчера стварно беше изгасен. Да, на моменти се враќам кога имам сериозни, па, пример, кореографијата со мечовите, ова да не судрим, пошто добро, рака уште треба да си свесен. И така натаму. Книгата уживо, ете ти. И да, мораш, брат, значи имаш моменти кај што ти, поготово тие сонговите, пошто у мюзикл, нели, зашто викам дека е еден од најтешките жанрови, зашто мораш да си екстра спремен за се и плюс да знаеш да пееш, и плюс у ствари, секогаш сонгот се става на крај како најака емоција. И ти мораш таа емоција да ја донесеш, бе, брат. И, а за да ја донесеш емоцијата, значи, секако треба свеста да ја исклучиш. Така. Него да копнеш негде длабоко, шо викам, односно не да копнеш, него да се отвори за да одозгора протече. Шо викам, баш денес тоа одговарав у едно интервју, извинете. Шо е талентот? Не тоа што го имам кажано. Талентот у првата емисија, то, односно тоа за успех беше. Талентот не е кога ќе ми речат, ей, талентиран си, пееш, играш, свириш ова, она. И некој ќе се искурчи со тоа. Не, талентот е само дар од Господ на повеќе полиња. Затоа што мисијата моја на овој свет како глумец е да ја канализирам Божијата смисла и Божијата мисла да се канализира преку мене, за кога вие ќе го гледате тоа што јас го пласирам на сцена, да ве мотивирам да направите нешто подобро за светот. Ти си а вчера тоа ми се случи. После представа. Апсолутно. Што да, значи мисија успешна. Да. Така да тоа сакам некако ете да го долувам, како книгата уствари, како Ентони Хопкинс вика дека ова има врска со тоа. А да, тоа е уствари работа, тоа се случува за секоја работа. Така е, бе. Кај треба ти self 1 да го уклучиш, self 2 да го исклучиш, да, и обратно, разбираш? И фокус од кога треба, фокус од кога не треба и така натаму. Само што му викам, Сабајле, треба се вратиме на таа епизодата талент. Да ја ревизит малце дефиницијата. Си имам овде некој само запишано, јас ремајндер и да видам за некои теми што сакав да ви ги спомнам. Немаш га, еле, подкаст е ово. Таман вода. Ако сме у најдобриот театар во овој дел од светот.
Brain correlation and mind and heart correlation. Дали за тоа? И по, имаме пишено со големи букви Антарктика, за тоа ќе збориме ако имаме време. Ова, ова за мозокот, ајде, одма ме заинтригира. Значи, го зборев минатиот пат Джо Диспенза. Човекот. Да. Визуализацијата, пласебо ефектот и така натаму. Пред неодамна, не многу одамна, открија дека срцето има мрежичка од неврони. Добро. И срцето чувствува. Абе, истите исто? Ствари сме ги гледале и читале, најверојатно и во исто време, значи. Предпоставуваме. Значи, продолжи. Сето ова што прободе, како ни ножни срце, како ме прободе. Е, или која ќе речат дека стварно може, не ќе речат, него докажано, умрено, дека сумира од скршено синдром срце, скршено срце. Да. Е, се ова што го правиме ние, како муабет за мозокот, за визуализацијата, дека ти кога визуализираш нешто, односно кога си благодарен за нешто што веќе ти се случило и днината, тогаш мозокот, нели, лачи хемиска так. Реакција, односно аурата твоја, енергијата одат некаде со електромагнетни, преку електромагнетни полиња во, во паралелен универзум, односно во колективната свест. Тачно. Истото, таа способност, истата, со истите својства, истата мрежичка, сега го објаснувам просто за да се разбереме сите и со тие што ќе не гледат, ако им биде интересно, го има и срцето. Има посебни медитации како да ги поврзиш тие две работи, пошто тој тоа не знаат дека постојат засебно. Ако ќе ги поврзеш, медицински е докажано, се дешава страшно нешто и ти уствари тоа што го визуализираш само со мозокот, ако го метнеш и срцето, станува многу помоќно. Е, и ти доживуваш нирвана и катарза. Ама тоа е што зборевме, кога правиш нешто, сконцентрирај се на чувството што го имаш додека го правиш. Абсолютно. И теоријата со нервната мрежа на срцето е дека предпоставуваме, еве, хипотезата, сега допрва ќе се докажува, чувствата се тука и зашто секогаш ние емоциите за срце, да, се фаќаме? Да. Сваќаш? Или скршено срце? Да, да, да. И па, скршен мозок. Така. И пак поврзано со, поврзано со inner game, ако ти се фокусираш на чувство, што осеќам јас додека ова го правам, го меморираш тоа тука, за после гасејки го јас еден, се повикуваш на ова што е тука. Тоа е теоријата, тоа е, да, да, така го сфати. Да, така, така оди некако од прилика, да, разбираш. И кога викаат, например, да ги обоиме емоциите, кога медитираме или кога се молиме, разбираш, mm-hmm, што значи тоа? Како, или како луѓето со медитација лечат рак? Или, или болка, е во колено, ајде да не одам толку далеко. Сега ме боли коленото. И ќе го замислам тоа со црвена боја. Јас кога медитирам, воздухот што го земам, со предходна припрема тоа го има Джо Диспенса кажано, како да си ги освести сите делови, го има тоа сега да не го објаснувам јас, ќе си видат луѓето. Има и гајдет медитации на YouTube. Да, да, и сега во моментов јас знам тоа го учев мини на академија како актери, како да го заграм цело тело за цело време на сцена да сум свесен кој дел од телото кај ми е. И сега во моментов знам цело тело си го осеќам. Разбираш, знам и прстето на ногата што ми прави рамото и ова и дел овде задува. Е, и сега ме боли коленото мене. И ми пулсира коленото. Јас кога медитирам, внесувајќи го свесно воздухот, го обојувам со светла боја или со боја што ми е мене омилена. И пробувам, ако ова што ме боли, си го сум си го обил црвено хипотетички, mm-hmm, пробувам воздухот, односно цела енергија преку воздухот да ја однесам доле и да го обојам ова место со светлина или со зелено. И при тоа да пробам со остатокот од воздухот што останува, тоа црвеното да го снема. Или да успеам да го вратам овде црвеното за да го издичам. Значи, така е многу глупо кажано. Многу просто, ама просто и многу... не проба човек да го прави. Пластично го објаснува перфектно тоа што што напрежи каже. Точно. Е, или исто вика, ако не се чувствувам убаво, не ми е дено, знаеш, депресивен сум. Да пробаме да се сетиме на некогаш кога ни било убаво, на чувство кога сме се чувствувале go супер. Go to your happy place. Е, па ете go to your happy place и обој го и него. Mm. И ако сега се чувствувам тмурно, е депресивно, е не сум сив да сум, ме разбираш? Yes. Повикај се на боја. Се повикувам, ама пак ја правам припремата за медитацијата. Da. Дишење обавезно, се е преку, се е преку, преку душата, преку дахот. Дах. Дах. Душа. Латински. Бог. Е, реков дах као ваздух на српски. Не. Душа. На латински значи дах. Значи Бог. Аха. Затоа Бог е во нас, затоа ние кога дишуваме, и кога сме свесни за тоа што го правиме, и ова го имам гледано, можеме да си помогнеме. И сега, кога сум сиф и све, значи правам припрема. И со секоја ново внесување, кога станувам свесен за својот дах, за својот Господ, mm-hmm, тоа црвеното и сивилото, пробувам буквално да замислиме цртан филм.
црното, зелено. Сивото, внесувам, так. Внесувам зелено, опа, опа, и сивото го потиснувам, зеленото, сивото го потиснувам, зеленото останува. Так. И така и стварно, пробайте, луѓе ќе видите дека вака просто функционира. Буквално функционира. Ама во моментот си толку нервозен можеби или кој да те емоцијата и даун и сив. Ај, не можеме. Да, затоа бара тешко, консистентност тоа точно, цело време. Што тешко кога си у тој муд, ти свесно да доеш до луѓе. Не, ова е работа што треба се сработи. Апсолутно. Да. Јас се сеќам лошо, сега ќе се сеќам добро. Да. А така во моментот ти е како се натеруваш на да, брат, ама не е само тоа, знаеш, кога ќе го спомнам, овој како се вика... И ова бара пракса нормално, много. Така е, кога ќе го спомнам Джо Диспенза и сите тие луѓе кои што одамна збореле за тоа, кога ќе го спомнам, некој, абе да, бе, ќе си речам дека ќе се излечам и ќе се излечам. Да. Ама... Да и не. Ако ти е тој ставот, не. Да. Ама бара многу голема припрема, брат. Мене да ми го кажеше некоја пред 7 години. Ке речев, ти си будала. Пред 5 години ке речев, може да има логика. Сега некој ќе ми каже, знам дека може. А за 3 години ќе знаеш ти да ги научиш другите. Пак доаѓаме до твоите 10 години. Разбираш? Апсолутно. И муабетот е ова овде исто пак што седиме, што кога ви го зборев тоа, јас го имав, ја има визуелизацијата. Ја имав, ама неќе веза те прашам. Мене уште не ми се верува. Ми беше страв. Кога дојде театаров, а живи се извини, викам. Чекај, дечко, од тогаш, оној пат, ваму и сега се препраќа. Сикам во себе, што би било убаво ние да доеме у театаров, да гледаме представата, утредента некако да ни даат они на сцена да снимаме, тоа да биде такво лудило у Европскиот Бродвеј, јас така си го викам. Така е, така е. Европскиот Бродвеј, викам да снимаме на сцена. Пичко, матер. И ти, пам, звучна порака. Брат, хаосум, те молам, има ли шанси ти и Томе некако да доете тука, да гледате представата, па ќе снимеме у театарот. И јас само ти пишам, има шанси да ни ја даа сцената? Чекај да прашам. Викам, чо? Да, бе, да. Така да не е случајно. Кога дојдав овде, ово црново не беше наместено, имаше дрво овде. Јас застанав сега да не станувам. Тоа дрво, ова не беше ништо изфарбано, ова се ништо ложиве само беа направени, тоа без овие орнаменти, само од гипс, од така, малтер. Ништо не беше, столици немаше, ништо брат, ништо, како ти кажам, овде све градилиште, скелиња имаше овде, го местеа проекторот горе. Значи јас застанав на градилиште и овде застанав на почет напред. Ја визуелизирав салата и го визуелизирав аплаузот после премиера. И тоа се деси во неполн месец, брат. И со букетот, таа е со сликата све, така? Со све, да. Како е чувството после премиера, успешна, пред премиерата, страв, паника, нешто имаш или? И, извини, дали на премиерата дојдоа куп познати, нели, кој што гледав некој прилог? Тоа е вториот дел од прашањето. Првиот дел, дали имав какво е чувството? Прва представа? Да, ти си главна улога? Земам, ти си носител. За да не звучам јас ке кажам за теб. За да не звучам шлакнав. Знаев. Ја го знаев тоа чувство, ја го имав преживеано тоа чувство. Со визуализацијаш, да. Со визуализацијаш, аз бориш? Точно. Само во моментот, тогаш и го имав и слушната аплаузот, само во моментот вибрацијата од аплаузот ја осетив во живо. По перфектниот одговор и по на место не можеше. Реално, се, жими се солзи ми да ја научи, брат, колку е тоа моќно. Колку е стварно ти застануваш, брат, вака, у градилиште, у прашини, у смрдлив излегов, бел излегов, од црно влегов, бел излегов надвор. Стварно. И тоа стварно се деси, затоа тоа чувство е се сежам, брат. Сега јас го преживувам тоа. Како ти бе, така ми беше, брат. Јас знаев дека така ќе биде. И никако поинаку. И затоа и тогаш каже, фала му на Господ. И сите ме прашуваат, има луѓе од страна. Вика, брат, те гледаме, има еден теолог што работи, завршил теологија, не се бави со тоа. Работи тука нешто, помага. Вика, брат, да те прашам или нешто. Вика, стварно се крстиш пред секој изедо? С кога и да излезам на сцена се крстам. Мислам кога и да станам на саба или пред да си легнам на вечер, тоа сме го зборале. Викам, да бе, брат, зошто? Викам. И што се деси, заборави да опа. И вчера синок ја баш у паузата го прашам. Викам, не да правиме муа, бе, чу. Викам, јас сум теолог, брат. Викам, ми беше чудно како некој што го игра Луцифер, може тоа да го прави. Викам, сериозно ли бе, брат? Ти бе, дечко, до кој тата работа? Разбираш, викам, имаш и гледам седни, гледа представата, викам. И плюс, му викам, јас да не можев да визуализирам, да не можев да се помолам на Бог за ова, и да се заблагодарам на Бог за ова, немаше да прифатам било шо и да го правам, ова шо го правам, разбираш. Така да, брат, знаев како беше. Е, сега, шо е тоа што го знаев да ти одговорам? Тремал во принцип немам во животот многу, тремал од никогаш. Тоа и на академија, тоа и на академија, монологов, колеги. На почетокот, не ти е бе, многу е језиво, штивко е, брат. А пре 1000 луѓе имаеш тама.
И првата реплика сам си ја измислив, сам си ја напишав. Оти и тоа го знае. Кашопра и Луцифер се појавува овде, значи премиера е, оде он се отвара Луцифер, Желјко Митровиќ, театар ново, сите тука чекаат очите вперени, кој ќе биде, шо ќе биде. Епа, шо ќе зло. Првата реплика знаеш шо ќе биде? Шо ја викам ќе чуете? Искачам ја врати. Ги гледам сите, ги гледам. Шта е? Шта е, да? Сте ме овако замишлели, а? Да. Тоа е првата реплика. Тоа не реплика. Беше у скриптот? Тоа моја реплика е напишана. Лично моја. Пошто стварно јас у тие визуализации, у тие глупости ја осетив, знаеш. Ти се обраќаш на публика, е цело време зборам на за публика. На публика, у главата твоја. На сите што сумњале, на сите што ова ново. Ти се обраќаш на сите како шта е бре Мишеви, што сте се усрали? Точно, точно, брат, точно. Така I have arrived. I have arrived. Да, буквално, буквално тоа беше и онака сите беа брат, будно беше окото, пошто значи знаеш како викаше менеджерот на Елвис, има изјавено, ја вика, поише пари, направив од хейтерите на Елвис, што принтав маички фак Елвис глупе кој го ебе, така отколку е. От реално од Елвис производит. И пошто јас знам дека човеков со кој што јас соработуваме многу омразен во смисла од хейтери, так. Пошто секој ти простат успех нема ти простат, тоа е еден од најуспешните у овој дел на Европа. Како не? Разбираш, и знаев дека ќе имам многу хейтери и ќе зборат и ќе јадат трици, а не гледале. Епа вика. Како што се случува? Епа вика, свесно и одговорно застанувам пред таа функција. И на овој лик и со тие 10 години позади мене и со све дечки и што викам да, у првиот подкаст, ела бате влезете. Е тоа е. Ела дојди сега. Ела кој сака се, разбираш? Ама и, немам трема уште од академијата и професорот нас ни викаше. Нема вика многу да ти помогне тоа што немаш трема. Имам некоја трема позитивна, возбуда. Онако, да. Ама не да забориш текста. Ма толку сум свесен и толку знам у тоа што го работам self-eden е толку свесен за тоа што го сработил. На кој планета да отидам дури глумам, знам дека ќе го направам како што треба. Ма дури мислам припремата дека ти е толку добра што за тоа зборам. Тоа припремата е џабе. За тоа зборам. Кога си веруваш себе си. Да. Знаеш дека ја ќе оставам и нема шанси да се заебе. Ова тука дело. Пошто ние, јас стварно тоа го кажав. Ние отклучуваме нова епоха на 13 септември. Народот отклучи нова епоха. Народот, ајде. Ајде, Бранко. Ние отклучивме нова епоха, брат. Ваков театар нема. На Балканов нема. Еве, прв па доа, ја тесте шетале сте гледа. Нема точка. Балкан е вредно падали има, човече. Нема. Освен ако овој месец не направи да апдейт на опремата, буква. Нема. Нема, тоа да. Ако не ја донеле сега најновава опрема, у овој месец, нема. И така кажа склопен. И прошиот подкаст дека е 5 години понова технологијата од Бродвеј. Да. Бродвеј е, да. Бродвеј е име и презиме театар. Како не бе. Тоа е. Бродвеј, Бродвеј, име и презиме. Буквално. Име у театар. Име у театар. Да, да, реално. Ова има понова технологија од тоа, што е во Нью Йорк. Да, ама ти пази, се ти имаш ти технологија, ти можеш да донесеш овде брати холограми да трчаат по сцена, ама треба ти текне да го склопиш. Ама и треба и тие што ќе играат да биде кој што треба и тие целиот склоп. Не, тоа да, ама не и тие технологиве, ние спремности што ги имаме моментално, покажувам вако тен или холоплатното е над нас. Добро се склопени. Имаме доволно земено да не е многу, да не е малце и да кореспондира едно со друго. Така, така, да не биде па too much film. Да, да, да. Малце live. Таман да е направено. Еј, чекајте, прашам. Една друга улога у наводници што ја играш тука сега во оваа институција, вчера вечерта, нели седнавме у тоа клубчето, колегите што се околу тебе некако гледаат во тебе како ти си искусниот, ти знаеш што да правиме, они повеќето како да се помлада екипа тука ансамблот и во тебе гледаат некој рол модел сега. Лидер. Дали тоа го очекуваше, дали имаше некои такви, дали ти изненади тоа, ти која дое тука, оке, са ја имам актер, ке бидам овоно, ама чекај се, ја треба и рол модел на екипажов тука да бидам, оти тоа постои, не знам дали си свесен, ама постои, ти тоа гиат колеги, те прашуваат, абе, знаеш, и у тебе вака гледаат, као, ти си, мадафакерот, искусниот тука, дојде да ни каже како се работи, и како се наоѓаш у таа улога. Секогаш кога играш главна улога, поготово вакви огромни проекти, ова fucking enormous project. Нереал. Да, да не речите само српски знаме, бе. Англиски футболи ти е. Да. А тварно го слушнав се на представа. Джони Бор. Јомо, кога играш поготово вакви огромни проекти, кај шо ти си брате локомотивата, позади се само вагони. Ако ти не повлечеш, значи ја 3 сати ја носам представата на град.
Ако ја да. Не видам стал, пошто секој од тоа него кажа преска до 18 август кога влеговме овде, до 13 септември. Ние бевме овде брат од 5 попладне до 3 на сабајле, секој ден. Тоа беше лудница и луѓе пукаа по шавови, нормално е, кога не спиеш прво пукаш, второ работиш со емоции, трето склапаш нешто што е, сега видовте што е уствари. Ама дури дојдовме ние до тоа, тоа беше лудница. И сега, луѓе пукаат по шавови, се дераат, техника ќе се заебе, и нирови имаш, нели тоа што кажа. Па некојаш, ја имам монолог, тие не ми ги исклучили овие позади што зборат за кој кого е бел, што јаделе, луто било, не било. Цапка некој вади вакво плукарка, сваќаш? И секој може да си дозволи да пукне, ти не смееш. Оти ако лидерот пукне, ако се дозволи крај. Локомотивата да се откачи, толку? Оде возо кукурус, брате. Точно. Ти си Бред Пит у Фјурију ствари, која се трга на страна и која плаче така. За него видат други, разбираш? Ама јас сум Бред Пит у Фјурији како лик ово... и како лидер актер во овој театар. Ама шаре човек, ти си свесен за ово од прв ден која дојде тука. Да, брат. Да, оти тоа е превземање, ти тоа ти можеш и да кажеш, ти можеш и да кажеш, а бе, кој ќе ви се, ќе ви бидам ја на вас тука. Ама ти, ако си свесен, значи и правиш свесна одлука, оке, ја превземам таа одговорност. Да се навратиме на Джордан Питерсон. Мова е шанса once in a lifetime. Да се навратиме на Джордан Питерсон. За него? Не. Утре друга шанса. Види у процесот кај што одиш. Цело време, апетитот мора да расте за ова. Нема да биде ова, точно. Утре... Stepping stone у овој момент. Да, така. Да, јест. Пуско што визуализира он утре само да замисли трет нешто. Супер, мора и тој да го изработи. Да. Добре, да. Замисленото ова е да си лидерот, ја прифаќа улогата и вика да, јас ќе го носам. Да се навратиме на Джордан Питерсон или на Марко Урели, ако сакате ќе се навратиме. Лидер не се станува. Лидер се раѓа. Мораш да го носиш тоа у себе, запосле со скилци, со вештини. И со искуство. Да докажеш дека е тоа. Дека затоа што потенцијалот може да се истроши. Знам на ако не го надоградуваш, разбираш? Знам на шо мисли. Го правам муабетов како да нема камери. Секогаш. Така е. И си го, ова што ќе окажам, како сака нека звучи, ми е гајле. Од секогаш, од училиште, клас, друштво, места кај што сме, што ми викаше Бранко Ѓорчев, покоен професор ми беше, ой, глумец вика, кога ќе влезе у просторија, 200 луѓе да се мора да се свртат. Да, вратат. Да. Затоа што, поготово ако е, ова вика важи и за добри луѓе, за лидер у животот. Ти мораш да ја носиш таа. Што значи лидер? Тоа значи да си длабоко продуховен, да ја носи светлината во тебе, за која ќе влезеш, да темнината, односно сите останати светлини, да ги потопиш. Муабетот со светилката, со фокусот. Ако светам со едно фенерче, кон едно место, тоа Winner Game of Tennis го вика, да, во шумата, да. Ако светам кон одредено место, да. ке осветлам само таму, таму е фокусот, ама ако го расширам ова, ке завземам многу поголем простор. Да. Така да, јас и кога правев муавен со Желко, кога му реков, и кога видов што се дешава, ја му реков, јас сум спремен, дури работиме заедно, у овој театар, јас да ти го носам театарот на грб. Односно, ама исто тоа зборев. Мало разговор. И тоа ви... Да, мислам. Тоа е не било... И сега тија провалуеш работа дека е таква и слушајски си го земам ова на мој. Бе не, тоа беше... Ама и Желко го... не е паднат од Марс и он видел у него тоа го знаевме ние, само ги изговорим на зборовите што ги мислим. Друго е кога е тета тет, слушај, јас ќе ти помогнам, јас ќе ти го, да. Го носам на грб. Нема проблем. И ти кога ќе до... и гледаш, значи, ја затоа се пред се викам да си лидер, тоа што го викаат луѓето, да зрачиш со добрина, брат, за да можат да ти веруваат, пошто живееме у време на хиени. Така да не заборавиме, разбираш, поготово театарот е едно такво место кај што глумците се многу суетни, има многу его, тоа што јас го зборам кај вас од емисија одамна и активно ми е втората мисија у животот кај луѓето да пробам колку што можам егото да го искоренам, да им дадам до знаење дека Бог е љубов и љубов мораме да имаме. И дека од љубов треба да ги правиме работите, а не од омраза. И тоа сме го зборале дека единствените два пориви у животот за да донесеме одлука или љубов или омраза, односно страв. До кај си ти стигнат со таа контрола на егото, на гасење. Кај мене сум стигнат. Ама го имаш. Го имам, морам да го имам. И мислам дека како... и сам си свесен дека од некоја си универзумска причина имаш огромно его, што па ти прави дополнителна одговорност да го смируваш, да го гасиш. Точно. Значи, е сега, докај си со тој процес? Као... Ми се потврди, тоа се, еве, ке ти одговорам, ми се потврди со овој процес,
до каде ми е гото, со примерот што ви го дава пред малце. Секој можам да дозволам секој да пукне, јас не. Оти, ако јас пукнам, сите, сите, си пример за сите. Отиде, отиде. Си пример за сите, мора, оти они се качат на тебе. Кој како тоне, кој како пука рачунај, тоне. Да. И се фаќа, фрла кука на тебе и за тебе се влече. Mm-hmm. И ти у моментот, брате, те влечкаат 100 души надоле, ама ти мораш да најдеш сили, да измогнеш, да застанеш исправено и да кажеш, нема да ви дозволам да потонете, ќе продолжиме напред заедно. И кога ќе ги извадиш од она живото заедно, блато, оти живо блато е доле. Ти кога си нервозен и кога пробуваш, ај, уште толку тонеш. Ако имаш кој да те дигне, а ја имам некој друг што мене ме дига горе. Фала му, секогаш. Така е. И тоа сватив дека уствари, сега скоро сватив дека можам да го контролирам егото. А сето тоа се случува, пак ќе кажам благодарение на Бог, затоа што у последните 13 месеци до сега, у животот, мене ми се всели, секој дневно го гледам, Светиот Дух, да, преку очите на син ми. Значи, луѓе, јас сум човек што многу плаче. Сакам да плачам и убаво е да плачеш, да се исчистиш. Последните 13 месеци плачам од среќа, како што пред малце ми се случи. Јас, која ќе го видам син ми, која ќе си отидам дома, и која ќе го видам погледот него, со таа радост у очите што ја носи, која ќе ме види мене, јас сваќам дека ме гледа Бог мене. Да. Дека Светиот Дух моментално е присутен. И дека сваќам дека ништо не е невозможно. Таа една енергија што ја носи тоа суштество во него, ти си родител, знаеш, тоа е нешто, yes, како значи, да ти го опишам, брат? Нема. И сватив, безусловна и бесконечна дека љубов. Дека сега морам да покажам што значи да бидам лидер, за да извадиш некого на прав пат. И да поставиш прав пример. Поготово во едно вакво време кај што живееме сега, кај што опасност, искушение и лукавиот дремат. Само што ќе кажев, како еден доказ дека ти е под контрола, ми беше фактот што увидов, прво сваќа штука, дека нема бегање од милион искушенија. Значи, тука ти си опкружен 24/7 со секакви си искушенија, а ти си чил, брат. Некако, знаеш, што ми даја знак као егоистичен човек. You got this. Сваќаш, такво ми дое. Пред да тргнам на Академија у Скопје, решив некои работи со себе тогаш, до тогаш имав, нели, тогаш, ви го зборев, жаре, у главата како беше, со сите злата на себе, и тогаш решив, ми почва нова епоха у животот, кај шо, пошто јас се бавев со животот на славните у Холивуд, долго време, од 16, од 15 до 18 години, активно истражувајки. И знам шо носи тој свет. И кога тргнав у Скопје, не знам шо ќе станам до ден денес. Припремајки се за академија и тоа што сакаш да станеш. И доаѓаш од помал град у голем град и влагаш у тој живот, полекано сигурно, знаеш дека ќе влезеш. Знаев што се носи тој живот и решив некои работи со себе. Направив некои ветувања пред Бог у црква. Пред себе. Кога дојдов у Белград, направив како што прават американците, кога ги обновуваат заветите, знаеш, саканите, ренју, направив уште еден ренју на сите тие ветувања, а сега после 10 години, 11, 12 години односно, со многу поголема зрелост. Така да од тој аспект сум јас чист. Знам што носи овој свет, оваа работа. Кај се стапиците? Кај се стапиците, да, и во какво време живеем? Многу добро. И знам јас што носам у себе, знам од кај доаѓам и знам како е да си странец некаде. Така да многу нов, свесно. Интересен. Да. Свежа крв. Им го земаш лебот, брате, им доаѓаш дома, им го земаш лебот, како ти кажам. Ти доаѓаш така, дома така. Кај родители и родителите викаат абе ова дете во мое нека оди малце кај баба му нека седи 2-3 месеци, ова ново дете поинтересно е, дај да го. Разбираш? Ама пошто ти си добро воспитан, викаш небе нека седи он, чека има место за двајцата, не е никаков така. Проблем. Ќе му помогнам јас него, он ќе ми помогне мене. Така да има многу искушенија. Пршти од искушенија, ама како ти расте левелот на успешност, квалитетот на искушенијата ќе ти се подобро. Точно, и обемот на искушенијата ќе се зголемува. Ќе бидат се поквалитетни, нема да биде овој лед дојле, ќе биде. Ама тоа е меч со две оштрици. Така е, не викам. Знаеш, кој момент мене лично некогаш така не ме застрашува, ама ме пецка така, оти вака звучи како да таа одлука што ја збориш, јас решив и го одбрав тој пат, звучи како да е тоа one time only акција.
И сега јас сум ја донел истата одлука, сум седнал сам со себе, сум седнал сам пред духот и сум ја одбрал, сум одбрал овие искушенија никогаш и овој ми е патот. Арно, ама, не е one time. Секој пат тој избор треба го праиш. Секој пат истата енергија да си кажеш, да застанеш, да... И знаеш, тоа знае да ти каже, ја очуч, ова исцрпува, може, ова исцрпувачки. И тоаш некој нов левел има како уште едно прифаќање, нема, окей, секој ден ќе ја носам. Секој ден ќе ја вложувам таа енергија. Точно. И тоа се молитви, пример. Абсолютно. Тоа е тоа. Една од работите што може да помогнат во овој процес. Така е. А мене ми е многу важно да доловам тоа дека оти сега од волку виша работа може да ја сведеме и на најобична одлука за човек да почне да тренира. Не е тоа денес ти се најде инспириран и утре ќе направиш тренинг. Ти одма знај дека таа енергија, тој ефорт сега што го вложи за да донесеш таа одлука, прифати си дека секој ден треба да ја носиш. Абсолютно. Ти не ја еднаш ке замислам и застанувам овде и мислам дека ќе дојде аплаузот овде. Ти секој ден мораш да правиш визуализации, односно молитви, да не се бавам со теа терминово. Ти секој ден мораш да се молиш на Господ, за Господ да биде поише присутен тука. Што доаѓаме до? Мојата омилена тема. Што ти ја спомна? Ајде. Тоа е слободна волја. А... Ти тоа го спомна многу убаво упосне. Значи, Господ, Бог, тоа го зборува и нели разговори со Бога. Ни ја дал слободната волја, а ние се бавиме у представата со тоа. Да. Да. И тоа многу. Браво и фала. Само кој ќе запримети? Значи, представата е многу више слојна. Многу. Да. Многу слојна. Многу слојна. Поготоа која влегуваме у таквите некои работи. Господ Бог ни дал уми разум и слободна волја, односно слободна волја и уми разум за да можеме да ја спознаеме таа слободната волја и да ја искористиме. Пак ќе се навратам на истиот пример, затоа што нели репетицију мест матер. Да ти јебем. Студиорум. Репетиција вест матер студиорум. Репетицију јебеш матер. Господ Бог нас ни праи идеални услови за живот. Као што разговори со Бога, вика, ти кој имаш деца, им праиш у творчето идеални услови да они се играат и ги оставаат со братучето, со другарчињата, се играат. Знаеш дека се таму и се е супер. Така е. Да. Ако некој дете падне, ќе стане, разбираш? Ако некој дете се скара со братучет му, ќе се решат одма, мислам. Тоа се такви работи кои што се ситни. Така и Господ нас ни направил перфектно обкружување и ни дал слободна волја, како што ние сме му дали на детето право на избор, дали да оди да се игра со топката или да се избори со братучет му за девојки или да зборат за училиште. Не можеш ти да му кажеш што да прави. Оти нема да те слуша. И ќе ти рече, остеме, сакам да играм така со топката. Да. А ти знаеш дека тоа е перфектно безбедно да го прави. Така и Господ Бог нас ни ја дал слободната волја за да ние можеме да расудуваме правилно. На прост пример, седиме ни овде, одлучуваме за шо ќе збориме и дали ја ќе пијам сок или вода. Така да тоа, на најбанален пример е тоа кажано. Ако ја нема, што е другата теорија, таа материалистичка, таа детерминистичка, научна у наводници, ако ја нема, тогаш сме автомати. Тогаш сме роботи. Тогаш сме роботи. Да. Тогаш и да има, они така викаат, тогаш као Господ ако сака, да, ама така ќе каже, сакајте ме. И оп, ние сме роботи, сакаме. Да, дефинитивно. Тоа е та, тој јинг-јенг, тоа е таа игра. Тоа е како и делумно доказ дека ја имаш. Оти ако ја немаш, си автомата, па шо робот. Вика, близначката моја представата, еј ми демонот, вика, измеѓу равнотеже црног и белог, све би било безсмислено. Да. Све би посивело. Да, тоа беше перфект. Разбираш, како да ти кажам? Тоа е тоа. Значи, мора да постојат секогаш да има теже и контратеже. Кога е добра представата, ствар. А слободната волја е нешто кое што е исто меч со две острици, затоа што Господ ти дал слободна волја. Така е. Ама ти дал и верба за да не подлегнеш на искушенијата. Ти со слоб ти ке кажеш слободна волја, Господ ми ја дал, кидам бе браќе вечера ќе се уништам. Да, на мој избор. Било шо. Што било шо, како сакаш. Ама затоа тука има верба. Значи без верба луѓето би биле како да ти кажам, ама и тоа дава структура на живот. Браво. Апсолутно. Само што ќе искористев таа концептот на хиерархија. Слободна волја, врвот, љубов. Да. Агапе. Ти одбери на каде ќе одиш. Точно.
А дека нема структура и хиерархија у светот е мало морген. Има и тоа многу убаво се подредени, да, моралните вредности, точно. Што кон што треба да стреми, дека не треба се обседнуваш со едно добро, секое добро посочува кон друго добро и на врвот е љубов. Или натака ќе се насочиш со таа твоја слободна воља, или навака ќе се насочиш. Многу е... Шо беше контра љубов? Не беше како... омраза. Срам. На најдолното беше да, срам. Да, срам. Не, тоа беше книга. Во книгата, ама така. Нивото на калибрација, да. Да. Ама срам. Ама тоа беше според книгата, друго според беше спротивно на љубов. Нема. А омраза е? Тоа са... многу е рецептот е многу прост за добар, квалитетен и успешен живот и за среќа. Љубов. Не само љубов, него целото ова што го збориме, многу работи се испреплетени. Нивото на калибрација, како ти вибрираш, во кој ранг на вибрација си, разбираш? Сето тоа пак води кон продуховеност и кон љубов, кон поврзување со креаторот, да. Со нештото. Креаторот, тоа е зборот. Ме сваќаш колку е... И поразговори со Бога за трите зборувања. Да, луѓето се толку... Сварно живееме многу тешко, тешко време. Луѓето се толку, исто брате... време е тешко, исто време е лесно. И се не знам дали е тешко зашто е лесно. Не сме способни да го видиме лесното како цивилизација. Разбираш, премногу сме во магла, во смок сме. Никој не е доволно способен. Одалечени сме да, многу. Да скокне над маглата и да го види сонцето. Од стране ти си го бараме патот во маглата и кога си на крстопат има магла, најопасно може да паднеш. Упровалија. Кај додиш у магла, джабе ти е. Цело време си у лош муд на вибрација. Така е. И тоа е затоа е тоа, а толку е се едноставно. Само кога ќе ти кажат сакај бре човеку. Сакај, разбираш? Јас ве сакам вас, многу ве сакам брат, знаеш колку ми убаво со вас. Мило ми е. И на со тебе. Кога ќе се гушнеш со некој брат, кога знаеш колку е сето, многу е просто. И ќе кажа, ај сега јас скидам, абе ајде здраво, ќе му правам здраво, не ми напри. Иди ти направи му здраво. Ќе си помогнеш и себе и него. Филозофијата на сврти го другиот образ. Ја не можев тоа да сватам долго време. Поминавме со муабето. Долго време не можев да сватам кога ќе ти удри некој сврти од другиот образ. Зошто да свртам ќе му залепа мене? Ема, зашо буквално си го сваќал. Да. Као буквално да те удрам и да. Епа, и сај тука удрим? Колку е тоа моќно? Не е баш так. Колку е тоа моќно, маме му ебам? Ако ти наштетил некој, ја стално викам, да е жив и здрав. Живеј. Така е. Да не се светиш за тоа, уствари. Јас затоа ти викам, пак ќе го поврзам со професијата моја. На поклон, на аплауз. Јас кога ќе видам тие среќни лица, брат, ја знам дека мојата работа сум ја завршил, дека Господ денес ми рекол you have done your job, buddy. Док. Тоа ти е наградата тебе. Така е. На сите глумци мислам, не само на тебе. Апсолутно. Поклонот вас ви е наградата. Не, во ред, ама се она малце одам понатам. Она што го гледам у очите, оној сјај, она кога ми честитаат после тоа, гледам дека јас во нив душевно, така, духовно искрено сум направил нешто. Дека на тие луѓе нешто ќе се запрашаат за нешто. У моментов барем најмалце ќе си легнат среќни вечер во дома. Да. Колку и да се скарале дента со најмал рак. Си ја завршил работата преска што кажа ти си медиум. Така е. За пораката да, и енергијата кон нив. Значи, у тој смисол ти ја заврши работата. Кога ја прашаат дали си добар глумец или нешто мислиш за себе. Брате, кога јас ќе видам дека низ мене поминало тоа Божјото, дека јас не сум дал стоп никаков, дека сум се отворил јас тоа да помине. Знам дека сум ја завршил мисијата и можат да речат за мене дека сум добар глумец. Како сум го направил тоа на сцена, совршено не ме интересира која дали вау сум направил, а или сум направил. Ама таа реакција не лаже. Ти ги видам таму, тоа не лаже. Тие не лажат тие очите. Ќе види го нивото на силината на аплаузот. Често доаѓа на продуцентката детенцето има колку има 9-10 години. Го видовте прејаска. Ја гледа представата неколку пати, се маскирало у ѓаволче и дојде ми вика се маскиран во ти. Ај тоа го кажува онака јако му е, разбираш, пошто нели представата има неколку леери има представата. Дури на дете му е интересно да гледа на ниво на приказна. Интересно. Значи кога да, читаш ти Библија за деца, интересно ти е, разбираш? Така и овде. Еј се тепаат нешто, има добро, има зло, доброто победува, еј се сакаат овие топ. И во представата, нели, главниот мотив е тоа дека љубовта победува. Да. А љубов е Бог. Да. Толку. Толку. Крај вака тонч. Да. За сите хейтери. Да. Агапе. И уствари ова, тоа само да кажам, ова што моето доаѓање у Белград, се тоа мисија што ја превзедов на себе лидерството, за мене тоа е мисоги. А на долгорочно ниво. Правењето тешки работи. Пошто не е лесно. Така го доживуваш? Па како не? Брате, некој да те извади од најубавата комфорт зона, момент кај што јас имам емисија на телевизија, шибам кабарето, се е успешно,
комедио кемио стана, уште сум таму, ама статус си изградил ти у државата, си собрал пари стан да си купиш како што сакаш нова кола, пичкема, и некој ти вика, бе, дојди вамо да почнеш од нула. Со пута 10 одговорност. Да. Ама не од нула. Не, не, не. Не од нула во трето, смисла. Трето ниво сме се. Така е, трето ниво сме сега, да, ама од нула на нивото. Од нула, да, ама от пак има една нула во смисла као во Македонија, не дека сум нешто ултра познат, ама го познаеш. Моето име и презиме знае нешто, знаат, не, значи нешто. Така е. Овде, брате, Жарко Димовски не му значи ништо. Тачно. А 10 години сум работел за комфортот да збори. Од поново у дискомфорт. Јасно. Разбираш? Ама сега си дечко второ ниво Мустафа го помина дебелиот да. В Скопје. Да, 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 да. И сега идеш трето ниво со оние двајца на шофрлаат да, да. Позајбано така и сега. Така е. Нормално е, ама пак. Сам ти кажам, ја затоа тоа, пошто. И плюс извини целта што сегаш ти да ја постигнеш. Извини Скопје и Македонија, ама не може од таму. Реално? Физички мораш да си присутен барем во Белград на Балканот. А што е целта што сака да постигне? Вака се, значи јас сам да кажам, последните 5 години. Што мислам дека сака да постигне? Последните 5 години ја у Македонија, брате, бев у некој плафон. Толку е, нема кај да идеш. Така, де, одиграни значени улоги ете, песни дури извади. Треба извини да си Тино и Атанас и да се шифташ малце на стендап. Распродадоа цела арена, секоја чест. За тоа нема, значи, факин час на дечки. Богу, Виктор ќе го имам прашано, зошто им беше страв да не распродадат? Викам, човек, за 5 минути ќе распродадат, што ти премногу се добри, премногу се интересни. Тоа сакам да кажам. Они си наоѓаат нова гранка. Е, мора, значи, тоа е шифтот, мислам. До еден момент стигаш и толку е. И толку е. И сега кај мене ја левел ап кренав со емисијата. И Тачно. Ми беше нов челендж и така. Со кабарето. Пак отворивме кабаре прво у Македонија, што жари и пали, а не у Скопје. Во Битола. Во Битола. И тоа исто, Голфелици, тоа исто моје чедо, разбираш, делото, креативниот тим бев таму. И наоѓаш работи, и се супер, и се супер, и се супер, ама се полни желудникот, брат. Бара апетити, бара, то бара, кога? Бара, пошто знаеш дека ова што ти го дава Господ, што ти кажува ми од преска, тоа се... Знаеш? Ти театар удира, го буташ плафонот, тоа, ајде ќе правиме доградба. Иде ова. Ајде до града. И што докажува дека јас сум успел? Нема кај да буташ вишо. Некој гледа и ке рече, откај знаеме дека си ти успел таму? Затоа што театарски награди, еден кош. До 30 години имаше некоја статистика дека сум најнаградуван глумец во Македонија. Аха. Мислам дека млад најдобар за Боба Мара. Да, да, има, 8 имам. 8 или 9 имам. Појма, не треба да ги пребројам, да ги класифицирам. Емисијата, супер, некој нов концепт направивме, топ испадна. Културен, учтив, коректен. Разбираш, за машки. Кабарето видовме дека работи се како што треба, се случува супер. Ама гледам дека масата на луѓе која што ја прима мојата енергија е мала. Дека да. Имам повик поголем. Да, точно. Е. И вистина. Моментално тој повик е голем и тераме. Сега се чека поголем повик. Ќе видим, чекај, рано уште некоја година малце. Така разбираш? Е. Затоа што добро одат скалилат. Да не ги забораваме тие 10 години, што сега ќе бидат помалци. Сега ќе бидат помалци. Првиот пат се 10, после се 5, па 3. За да може, да. И после од овде идеш негдека реди. Да, да, тоа, тоа. Од овие 3 до 5 тука у Београд. Така. После следното и Холивуд да е ти здравје, си веќе премногу. Тоа, јас сум премногу лимитиран за уопште да можам и да замислам што би било после ова. После ова е у продукциите. Валјда у српски, што се у задње време многу горе, серија, филм, некој што станува познат балкански. Не, неизбежно е да излезе од Србија. Стилу на Тома, не баш за некој пејач, не сега да кажам на нивото на успехот што го постигнува. Има, ја гаѓам уште повисоко, подалеку. Тачно, али мислам дека следниот Stepping Stone е тоа. Така бе, така. Пред мене. Пак ја кажеме, значи... Али нека знаеш што го заобиколиш. Господ има план, ама имаме и ние слободна волја да ги согласиме плановите. Ако се осмелам да го изустам, мора да е глобално. Да, бе, да. Излезеш од Србија, ќе излезеш од Европа. Ема големото јабоко е следно, нема друго. Мора да е глобално. Ама се излегува од Београд. За жал и несреќа за Македонија, што ми е многу жал и не сакам да е така. Ама е таа вистината и реалност. Ама и не баш сега од од Македонија отишол во Белград. Од Белград точно, нема точно. Да отиде у Њујорк. Не може. Епа, тоа сакам да ти го кажам. Од Скопје во Њујорк, саш да кажеш. Тоа е големото Њујорк, за жал мислам дека не може Скопје Њујорк. Може, потешко е, ама реално Белград е многу јака одскочна даска за сегде у светот. Голем Скопје даскиче за скокање у базен. Треба да има е даски, сепак е даскиче. Треба голем одраз. А Белград е трамполина, брат, огромна што те охо те крева. Само треба да погодиш ти кој ветер ќе го земе за да те однесе кај сакаш. Српски глумци у Холивуд еден тон. Директно?
студијава на Желјко, знаеш колку холивудски продукции доаѓа да ги снимат. Мене од секогаш ми беше филм да отидам у било кое холивудско студио, аха, знаеш да ги гледам тие Вестенград направили онаа. Така, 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 имали ме. Знаеш кој гледаш тука? Да, да, на помало, како се на помала квадратура, ама пошто брат прејаки се снимаат едни американци, тоа не смеам да откривам слики, ама можам да кажам, направиле брат некој град. Даден не ги ни именува кој се. Не знам кој се. Некоја њујоршка, Њујорк негде 20-тите години, брат, и ти се шеташ низ Њујорк, онака мојата омилена дола. Ле, исто. Прејако. Понатаму позади едни ѕидини некое ново реалити што го снима он негово, среден век, брат. Ваму студиото ние кај што снимаме у театарот. Ваму студиото... Лутница, брат. Че тоа град изградиле, бе. А бе, град, но е тоа, брат, у Шимановце едно село. А не знам колку хектари е. Ле, ами чуа, тоа беше намерата, мислам. Што збори, бе. Да доаѓаат. Е, сега што трна кажа, доаѓаат од Холивуд. Доаѓаат и кај него студиото снимаат. Ете го линкот. Да бе, линкови има колку сакаш, брат. Он не мора да е у Лос Анджелес да сними за американска продукција. Ја пред 3 години потпишав договор со русите, ми трае уште една година тоа. Короната си еба со руската агенција која што работи. Да бе, ја спомна тогаш. Ја бе, брат, ја у... Знам бе, на корак. 3 години? 3 години? 4. 3 години? Бев на 3 големи кастинзи. Бев у тесен круг, влезен за... Некој шпански беше нешто? Не, то, шпанскиот Netflix првото тоа беше. Второто беше за Джек Рајан. За Джек Рајан серијата со Џон Красински требаше да глумам. Не, ади го ме. Епизоди Дабек негативец од Лајан, на тесен круг бевме, брат, имавме и читачки сцени, кај што Џон Красински не се појави, неговата замена ги читаше сцените, знаедно на Скайп. Те, бре, да. Третата... Ова е корона ера. После короната, тоа ш... Ама сце нешто, брат, наш тука е, ама... Викам, не било за мене. Третата? Третата беше, тоа беше Лани, требаше да снимам филм со Жан-Клод Ван Дам, негативец да глумам. Не, ти комна, бе. Живи себе, брат. Живи се со Жан-Клод Ван Дам. Гивам сите преписки, мейлови, све чувам. Човек си ги кажува колку мало да му шетаат, бе. И си, јас со агенција, знаеш, никад не се видовме, никад не направивме муабет у живо, се беше, знаеш, така, така. Држ не дај и не направивме состанок убав да потпишеме, пошто потпишаме некој трајал договор и видовме дека оди работата, пошто ти правиш трајал договор 40 дена. И ако тие 40 дена барем се заинтересираат за тебе, пошто они те пуштаат, тоаш може да правиме договор. Се заинтересирали, ние направиме договор на 4 години, ама некој трајал... И што после тие 4? Што сакаш да кажеш? Кога ќе завршат тие 4 години, да видиме дали ќе продолжи со работката или не. Е, сега јас бев во многу тесни кругови за големи продукции, ама никош не сними. Така, и не знам дали ќе се обнови договорот со нив или не. Ама се и да не се обнови, ми е гајле. А тоа сам ти кажам. А си кај човекот да, кај што снима. Пошто он има, Желјко има продукција и тој снима 52 филмови годишно, пред 2 години почна. Да, знам. Тој има продукција ок, филмска. Да, и има платформа као Netflix, ама српска, Аполон се вика. Стварно? Со тоа, да, со тоа што снимаат, можете си ја симни, со тоа што снимаат филмови со помал буџет, играни, ама што се снимаат во 18 дена, за 18 работни дена. Пошто еден филм се снима, речеме, година, две. Така, така. 6 месеци зависи. Ти бараш некои такви сценарија со помалце глумци на помалце локации кога се снима за 18 дена и така да снима 52 филмови. Аха. Подкасти има на платформата? Мислам дека не, само за филмови. Прашај таму. Така да. А ти би бил у некој од овие филмови? Мојот договор што го направив на година дена беше 404, мислам беа. Беше серија. Тоа се испоштува. Закопане тајна. Представи две. И филмови. Представи две. Да. Филм... Значи, едната се дешава, се деси, другата се дешава у моментов и... Тие ги исполнуваш? Филмовите ги застанавме, чекаат, ке почнеме сега здрави, се надевам следниот подкаст кој ќе го снимаме, ќе ви ги кажам и кој се, дека сме ги снимиле, заради театаров застана се мораше, брат. Така е. Што истите глумци сме и немаше шо, како? Ете да се расчепули, шо викат Кумановци. Ете што е наредна епизода, филмовите кога ќе дојдат? Имам впечаток дека многу млади глумци има театаров. Има. Со исклучок на 2-3 постари. Да. Толку? Така, добро проценив? Да, добро проценив. Имаме... И голем танчарски ансамбл. Ансамбл ли се вика како? Ансамбл, да. Тие се вработени во театаров и само се тука? Точно? Нема тоа тезги мезги кој што беа на теразија. Не, има. Не бе, секој си има тезги. Нема гајле, така? Секој си, да, бе, да, ама нема тоа врска, завршуваат тука и сега иде у Лафајет. Не, нема врска таква, не. Тоа. Као у теразија што беа истите танчери беа ваму истите беа. Да, тие немаа тоа врски, него така им се погоди. Истата така? Екипа да го води Лафајет, разбираш, главниот хореограф од Теразија да е и таму и менеджер плюс. Така да тоа беше муаветот. А иначе овде имаме да танчерите се секоја чест и имаме голем дел го видовте, ангелите што беа црни ангели, тоа се танчери од Куба. Знаеш, или Куба или Доминикана, кажа. Кубанци се, Белград е станат брат град
кои што се помалце прошете на Кнез Михајлова, се помалце слушаат српски. Као да си у Париз, Берлин, Лондон, туристи има многу на дневно ниво. Да, точно. И луѓе кои што доаѓаат да работат овде. Поготово од како се викаат тие треторазредни земји, како се викаат бе тие? Од земји во развој, трлот кантри. Так, точно. Па добро го кажеш. Како што земји сиромашни земји, како што Куба, не знам земја дали во развој, ама е сиромашна земја сигурно. Точно. Ембарга едно друго, точно. Америка не им дава ништо. Ти може да видиш ова што е, како се вика, Волт, како една скорпа што е. Волт, брат, све вози освен Србин. Така? Кинези, индици, кубанци, разбираш? И луѓето дошле од Куба овде за да работат, плюс се талентирани играчи се, разбираш? И они работеле и Волт овде, и Молт, и Чистеле, и хигиеничари били овие све. Овие игра? Тие. Стварно? Да, а, и ги гледа Желко, им дава прилика, луѓето работат као црнци овде, стварно, и пуштаат пари, брате, дома у Куба, бе, човече. Абе, вчера ги гледа црнци, као добро и као, стварно, работат као црнци. Секоја чест ги виде како изгледаат сите, како се издефинирани, малце на тоа, и се луѓе кои шо не се уморуваат, бе, маме, да има. Работиме ние сите, сите билдаш кондиција ти овде, кореографиите ги виде, работиме по 6 сат. Абе, проба гледа. Работиш мюзикл. Ти имаш, немаш као за за нормален театар 4 сати проба, само и си одиш дома. Него имаш 2 сати корео, 4 сати глумачка и 2 сати и пол до 2 пеење. Целодневна е, разбираш? Знам. И плюс танчерите, пошто ти е како, како глумец ке се извадиш малце, да не играш многу, мораш да научиш да играш, ама не толку. Танчери танчерите играат, брате, ја салта прат, чуда, врагот брат. И што ти ке ја повториш 3 пати кореографијата, ке се замориш. Ја почне да се потиш. Ури брат, капка пот немаат, не се, как, не се задишуваат. Effortless е све. Ја не знам од што се правени тоа црнците, брат. Која е конституцијата така, ни? Така живеат, бе, посебно. Ама за сите танчери или за овие од Куба збориш посебно? За црнците поготово, како, како црнците, како народ, брат. Дека се физички поиздржлив. Знаеш, дека медицината вика дека има 20% повеќе мускулна маса така од белците. И стварно... по-долги мускулни влакна. Да. И стварно се, брат, многу се кул, многу се интересни. Браво. И топ многу јако играат. Да, сенс да. Имаат за ритам, за музика. За ритам, за браво. Да, да бе, стварно само почиња да цупка да мрда. Тен се многу се, многу се кул, многу се мили, многу се топ. И танчерите, општо сите и другите, брат. И да, имаме, имаме помлади глумци и помлади танчери. И имаме неколку луѓе што сме докажани актери во својата професија. Јас од кај нас и уште неколку што се овде од Србија, што се стварно... Да, да, има. Стварно ги препознавам и од телевизија некаде, од серии ми се познат. Така, натаму. Така да имаме склоп на ансамбл направено добар. Времето ќе покаже на кај одиме, а се надевам дека одиме во истинскиот правец. Али ова е добро за тоа што у Македонија, колку често слушаме, еве, да не речам, скоро цел театар комедија беше на подкаст, истата мака сите. Чекам да се вработам, не се отвара конкурс, не се отвара конкурс, чекам, чекам, дојде, бам, бам, па некако влегол, како на паушали, некако се отворил и влегли. Чекаат 7 години од завршување на факултет. Да, јас, фала му на Господ, јас имав таква среќа, брат, ние сите што се вработиме на почетокот, пак ја кажам. Ти, Атанас, Тино, мислам, брзо е влеговте, така? Да, да, бе, што се отвори комедија, ние бевме од првите. Со тоа што јас прво работев, уствари, хонорарно работев во Драмски. Тачно. Во Драмски. Чикаго. Чикаго у МНАТА. Чикаго беше уствари постот која се вработив. А у комедија играв, а се вработив после 6 месеци, во вториот бран. Значи, јас како што завршив академија се вработив. А играв од ете, прва, так, прва академија. Виктор чекал 7 години. Да. Тоа никој кажа, 4-5. Брат, ја, да. Ја годинава правам 13 години стаж, бе, дечко. Преска му ги избрав. 13 години да. Стаж, друже. Преска. Мене, и за тоа го гледаат така тука. Оваа представа а, овде, тоа се осеќа на цена кога... На Вера, ама... како се вика актерката? Анастасија Кнежевиќ. 24 години. Тоа сам да кажам. Желјко кога го отвори толку, конкурс... Толку, 26, 26, колку? Го пушти низ, цели, низ цела бивша Југославија одеше конкурс. Он бараше талентирани луѓе да не мора да имат завршено факултет. Што збориш? Затоа, така ми, шанса а кај, даваш. А кај нас мораш да си имаш завршено за да работиш. И овој вика, нема пот... не, не ми е битна дипломата. Пошто талентот знаеш, знаеш дека мораш да го имаш или го нема. Нека дојдат ќе ги видиме. Дали има материјал во нив или нема? Знаеш колку има завршени актери што се дрва? Сигурно. И како секоја професија. И многу сигурно што се жалат дека не се вработени, не сите. Прашај се зошто не си вработен. Точно. Ме сваќаш? Така да он даде таков таква како се вика шанс. Шанса и дојде еден куп луѓе кои што некои беа талентирани и се тука со нас, некои стварно беа неупотребливи. А имаше и луѓе што имаат завршено па беа неупотребливи. Пошто нас не треба пакет. Да игра, да пее и да глуми. А имаше аудиции? Да, бе, еден конкурс, кастинг? 5 пати аудиции имаш. Ами нема логика, бе, зашто си ставиш тако филтер и луѓето почне одма да јадат говна. И ги изгуби. Почне да јадат говна, Желјко ќе отвара театар, ете, бара секакви, не мора да имаат завршено. Шо има врска, бе, дечко? Добар е продукт. Да дојдиме да видиме дали е добар човекот, дали е дијамант, дали можеме да го брусиме. Како шо овие шо ги викаш ти доаѓаат со воскит ме гледаат.
Јас сум на еден начин нифи коуч, екти ментор коуч. Си има. Да, разбираш? Да. Опе 13 години бе. И мене ми е мило што тоа е така. И те и се угледуваат и те прифаќаат како така. Па тоа ти, не ти се негодува на пример. Да. Него тоа ги бара од тебе совет. Апсолутно. Вчера ова како се вика колешка ваш. Како нешто како би ти урадио ово? Да. И викам добро, не се Јасно. Менторирај. Та, точно, мораш, разбираш. Така да тоа е добро. Не е пресудна дипломата, тоа сам да кажам. Разбираш? Не, ама кај нас и со диплома, па не се вработуваат, не дај Боже, без нематорецка шанса. Тоа глумци. Сакам да ти кажам, ме сваѓаш. А то муабето трнав шо, браво и секоја чест, се дава шанса и се отвара можност за млади. Да. Ти си искусен, далеко од стар, ама искусен актер и тебе ти е понудено што се вика на прва. Да. Пак си прошол некој филтер малечок. Сигурно некако овие, али нели со Мандич и со овој со оној се гледа. Абе јас бев тие што го правеше кастингот. Јас ги бирав луѓето заедно со уште со Желко и со уште двајца луѓе. Значи пак не е ојле дојле, пак не е случајно, пак се луѓе што го разбираат бизнисот. Да, бе, за оние што зборат. Имаше луѓе што се бавеа на академија, некој прочитал, ош на академија, на аудиција што се бавеа некој. Не, за филтерот што го прават, ти си заедно со него. Да. Те искористува тебе за ајде процени, бива не бил. Да, после. Ќе можеш овој да работиш и не можеш. После одговорно тврдам за некој, сваќаш? Така е. Ама за тоа поминува една аудиција, две аудиции, три аудиции, дај ова напред, дај она напред, чекај малце, знаеш, не е тоа така. Ама чекај, нас се исклучиво државни театрите. Така? Да. Мислам да. Во Србија? Србија ово се... Ово е приватен. Ово е приватен, ово е, но уште е, ама приватен. Дали е исклучок? Има уште еден приватен, Мадленијаном се вика на Цептер, Филип Цептер. Така? Жена му има театар. Другите се државни, да, ама се не знам дали се државни или градски, пошто така ги делат, и Бугарија се така, и Бугарија нема. Okay. Кана се под министерство сите, у Македонија. А овде има градски театри, разбираш? Пак е една... Okay. Да, пак е Газда, некој сакам театар, би си отворам театар, си да работам луѓе, си правам представи, шо ке ми ја државата? Така, па добро инвестирајце. Ти си плакеш данок? Е, па, мојаветот ми беше на за тие таквите што дремат кај нас со дипломи, може им фали таков да отвори театар, се викаме, што мора да ја чекаш државата? Театар, знаеш колку скапа играчка е да направи? Е, како не паде? Многу скапа играчка е, кај нас се отвори тоа кабарето, кај шо бе фија, таму исто добија прилика млади луѓе што нема англумено. Сега се отвора, гледам ново кабаре, уште едно у Скопје, некој кабаре Еуфорија, и таму добија луѓе шанса кој што не добиле од театар. Сваќаш? Топ. А кај нас постои тој некој синдром, конјот што е добар не се менува. Не е точно бе брат. Се уморува конјот ако не го менуваш ако е добар. Има други коњи, остане некој одмори, ој па да биде добар. Така е. Што там форсираш едни други. Ичкале добро, па сличен заклучок. Идеме ама полецк. Да. Се движиме ама полецк. Ама далеку е тоа од приватен театар. Ти да направиш вакво здание брат. Не, ова. Знаеш колку коштова? Неофицијално. А официјално? Ја страф ми беше прашан. Измеѓу 20 и 40 милиони. Дупло е разликата. Ама имам разни муабети, разни рачуници стигнато. Значи 20 е најмалце. Пола е у техникава се. Да, техниката е само еден куп пари. Сигурно. И колку пресмето у техника? Вчера? Па дали 15 реков? 15 милиона? 5. 4-5. Не бе 15 милиони. Нема шанси. 4-5 само нава како ќе се свртам гледам 4-5. Милиони? Да. Ти ми ксетите да ги видиш, брачо. Утвари да, шо друго е тврда само град. Само натака свртен ти гледам 5 милиони. Не бе, бар 15 сум ти рекол, човек. Да, со 5 ка беше нешто. Ти бар само 15 видиш ми ксетите за светло, ми ксетите за тоа. Видов. Светлосната интелигенција, ај за звукот ви кажав. Тоа исток, тоа кошта, значи... Светлосната интелигенција, тоа е лудница. Тоа е лудница, тоа е бички. Не се гледачу, се гледа. Овие механизациите долу, платформите, дигање, све ова, тоа сето го дизајнираше дизајнерот на PRDC. PRDC е фирмата за дронови шо му е. Значи човекот, која ја прави мрежата на луѓе, ја прави секој да може да прави све. Не знаем. Значи такви луѓе бира, он бира луѓе како него, мулти. Сваќаш? Мултитаск. Мулти... Така да тој вика, не ми треба мене само глумец или само пејач или само ова. Ќе го направиме танчерот да може и да подглумува, ако има добар глас да може и да пее, разбираш? Трипл трет? Да. Така да така некако ги правевме сите работи и затоа сме стигнати до овде, докај што сме сега. А сме на сам почеток. Тоа е, сега ќе ти кажам, тек почеток. Прва патарина плативме ние, брате. А не чека прва пат. Патарина, да. Прва пред Куманова. Да. Аве, ти си ни прв гостин. И редовен слушач, не гледаш и не пушташ така чат пати по ракички, шо стварно не знаш колку убаво ми доаѓаат тебе го сега жаре таму, кој знаеш што има работа. Седнал нас не гледал и уште седнал 7 минути на мене да ми збори за некако... За разговори со Бога. Имаш како многу интимен увид и унашава ствар што трае више 2 години.
100-та јубилејна епизода правиме, човече. Што би ни рекол вака на нас нешто да пробаме, да размишляме, да некоја насока, совет, што вака би ни кажал апгрейд некој ние да си направиме? Освен што после ова не знам што може да се апгрейдува. Сакам да кажам, многу добар апгрейд ми се дешава во моментот. Реално, ние ќе си се вратиме у студио, за ова нема зборови, значи не нема зборови за ова, ни благодарност како да се изрази, ни среќа, ама знаеш на што мислам? Така, подкастингот, некако го движиме и ние у таа насока. Таа што спомна пораката, тогаш ме пуштев и на Жара и тебе, пошто ве немав гледано неколку месеци и тогаш начекав прилика излев и ја пуштив тоа. Точно сега не знам што кажа, бев инспириран у моментот. Преслушај го уште една, знам дека дадов некои совети што јас мислам дека се корисни. Ке го преслушаш, да не паметувам сега од тој аспект. Од друг аспект, само да продолжите да го правите тоа што го правите нормално, стигнати сме до стотка. Тоа се три цифри, брате. Тоа е стварно импозантна бројка. Поминавте и сито и решето, и гости од сите области, и тоа бук клабот што го правите, би препорачал да го правите почесто. Само тоа. Колку тизер, имате... Тизер. Се работи на случајот да се убаци сличен материјал. Од едукативен карактер. Не е книга, ама е многу слично. Јас секогаш, и кога водев емисија на радио Свата на Стајашо имав, и кога водев емисија... Сакам да има да опфатиме повеќе интереси, да има повеќе рубрики. Јесте подкаст, да, ама и ова е театар, ама ние решивме малце да ги помериме границите. Јесте подкаст, ама пробајте да убаците нешто на почеток, пробајте да убаците блуперси, секогаш се многу добри за гледање од било кој аспект. Значи избориш во секоја епизода да убацуваме нешто, некако проекти во самите епизоди. Аха. Да. На крај на секоја вакво ставате по една мисла од Марко Аурелио, тоа е книга, тоа е друг подкаст, тоа е тема, дечки, тоа што мора да го направиме друг пат исто, пошто јеби га не гази времето. Што треба се собира и имаат и проба и овој нешто такво да пробате, малку само да го разиграт, нека биде, ако трае 3 сати емисијата, нека си трае 3 сати, ставите минута нешто на почетокот. Знам на што, нешто... а тоа со блуперс го имам мислено. Тоа мене ми се секогаш за гледање блуперсите топ. Ама ги немаме бе. Дури и да не е блуперс, ние бирол си го викаме. Поздрав и до младен најјакиот човек, значи не Да имаме некако камера навака да свртиме сега што се дешава, тоа е, а и поздрав и до екипата тука. Кој немаме, кој ти рече ка немаме камера? Напреј некоја клипче да ќе го убацам ја после. Не бе ќе свртиме камера, олма, еве камера. Ете го. Еве да видите, чекай само. Сврти еден круг. Не се зумирало. Ама напреј едно вака, едно 180. Не, чекай вака ќе направиме, стој. Пушти видео. Да свртам, еве ќе пуштам, еве го Жаре. Чекай, еве го Младен. Е сега ќе свртам за да го видите и јас. Молим, а сега со селфи камера да го видите Младен уствари каде е. Вие што гледате? Не се гледа темно. Се гледа, може би малку. Еве како личи, еве го театар. Така што тие идеи си ги имам. Океј, значи на добар пат сме. Да, на одличен пат сме. Ние си го викаме бирол, чат пат некој екстра кадар нешто. Ја си го викам бирол, другарче ми е од гостивар. Бирол. Ама може по причиња, може. Има како нема не се поја. А вчера и кажа на Наташа избореше, не знаја што влегуваат, си играа подкаст и догураа до 100 епизод. Да бе, ба, реално бе, брат. Мислам, не дека не знаевме, не, него ама, јас ти знам идејата, дечко, тебе. Да, ама си викаш, која пошавме, си викаш, добра, ќе дојам као вие, индијанци, шо ќе направи. Да, брат, ама секогаш, имаш некој чувство, брат, секогаш за некоја нова работа што ти вика дека ќе биде или нема да биде. Кај вас ми беше многу убаво, брат. Стварно бе, што си кажа тогаш бе? Ништо не си кажа. Што е подкаст бе? Дојдов дечко со главата, таблета раза и направивме што треба. Стварно дојдов со табула раза, брат, у главата се ми беше, ама со добро чувство. И епизодата гледаш каква е? Да има ергометар, енергометар, ке прсне. Да, леле. Како да ти кажам? Добре, пусти си се, знаете, маси, а знаеш енергијата. Ама јас бев гостин кај него во Gentleman's. Да, ти си го имаше, Gentleman. И сега ми дужеше, јеби га. Да, мораќе. Не ти дужа волкове три емисии. Јеба се, до Белград јам јеби се да... Управо си. Ова сигурно не е дужа, но сега... Така да може да... Сега ние дужиме. Ова е... Може да и размислете, брат.
тоа го правиме ние со джентлмен, се не за секој гостин, вие да го правите, а ние секој гостин одевме ке шо му одговара нешто да го отслика него, сваќаш? Јесте подкасте, пак ќе кажам, убава си го содржите, од време на време, тука сме, шарнете, избегајте, направите нешто. Тука сме. Има идеите, добро. Е. Значи, он твоите... веќе го крсти ова, байкерот и кросфитерот, on the road. Е, да. Точно, тоа го видов преска на стори. Да. Така што одиме, не ни е прво идење у Белград и нема биде ни последно. И нема никако да биде последно. И нема да е само Белград. И нешто патов на кај Белград многу често влече. Да. Бујрум. Да. Бујрум, имаш човек тука, знае за све. Ќе збогам. Ќе ти направиме аудиција, запеј ово да заигра да видиме дали бива, не бива. Не, имаме еден кросфитер у екипата веќе секако. Ако им фали таму некој. И уште со тоа ќе го завршам пак мојот. Што е байкерот и кросфитерот. Не би било вашо сум. Покрај сите работи што ги кажав. Доколку Господ не ми дава мотивација и физичка сила да насабајле, одработам сериозно добар тренинг, затоа што кога ќе се наполнам со ендорфин, епинефрин и кокаин и сите. Само со кокаин да се полниш. Шала на страна, со сите тие позитивни енергии што ги нуди физичката активност, не би било лошо, не би ја имал таа енергија, сите викаат од каде таа енергија, не знам, од Господ, да, ама ја пробудувам и ја пробудскувам со тренингот. Мора човек. И тоа е нешто предобро. Кога можам, одам на кросфит, затоа што кога го открив кросфитот пред 3-4 години, тоа беше она што јас цел живот го барав. Правев некој сам комбинација од главата, ако видов дека некој попаметен го смислил тоа и го ставил калап, реков тоа е тоа, челенџ со сам себе си, затоа што ако ние не се челенџираме, не се предизвикуваме сами себе си, никогаш нема да одиме напред. Значи, јас тоа што го правам со апетитот, со одењето напред и со излегувањето од комфорт зоната, тоа е надпрева со сам себе си. И ова сето друго што го зборуваме е попатно. Така да, треба да се прави тоа и тоа што го спомнам преска, него заокружив со ветувањето сам на себе дека мораш да ветуваш дека ќе бегаш во искушенијата. Тоа е исто како во љубовта. Исто и благодарен сум најмногу на сопругата моја за ова што сум сега исто, и за љубовта што ја открив од која сум со неј за последниве 7 години. И не е тоа само една смеса за сакале и ќе продолжиме. Ние секој ден хипотетички правиме нови челенџи, еден друг нови изненадувања. Он на пример дојде на премиерата, тој букетот што го носам од неја, јас се изненадив, пошто обично даваат букети, мене ми дадоа 50 на ружа. Сам после видов дека се ама ружи никој не даваат, скапи се, разбираш, викам нема сигурно. Ја викам еј ќе ги дам на жена ми, сакав да ги фрлам у публика. Арно што не ги фрлив у гримиор на видов писменце дека е од неизе и дека викава ти е 50, јас заборај, 55 на ружа за 51-та премиера, викам, вау, човече, разбери. 51 премиера. Да, о мај гад. Премиера. Изведби да не само пастови има 100, брат. Премиера. Премиера. Што значи 51 различна представа? Па, 13 години. Сега е 5:30, дали сериозно ти сега пак вечер? Да, јас сега ќе одморам. За 2 сата. Ќе одморам јас сега. Пола сат, и ќе почнам после да правам, да пробам хореографи и текст да поминам со колегите. Имате уште една да вечерва? Вечер се Луцифер пак игра. Вечер Луцифер пак. Два сати на оваа сцена, Томе. За 2 сати да. Тука ти... А сега имаме очесена пробичка, нешто околу поклонот да се договориме, така да ќе мора да завршиме сака. Жаре, брате, бесконечна почит и љубов и благодарност и немам... Толку не, јас не можам заврши, толку ми е мене. Јас само пред да завршите ќе ви кажам фала ви дечки што дојдовте до тука, фала ви што продолжувате да ја пратите и мојата приказна и да си помагаме колку можеме за се и најакото нешто да се заблагодариме на Бога и да бидеме благодарни за ова можност што имаме затоа што многу луѓе би дале се да бидат на нашите места животни буквално, на кои што сме ние сега. Да. И во овој момент. И во овој момент. Затоа што не си свесен за моментот додека не станеме море. Точно. Апсолутно. Вчера те гледав како го пееш песни од Оливер Мандич, додека те гледа Оливер Мандич, кога бевме на афтер парти горе, се запознавме со Оливер Мандич. What the fuck? Е, и кој да е Кизо, ако го гледа подкастов, има поздрав од Оливер Мандич. Да, не знаеме кој е човек што има ресторан. Да. И утре дента снимаме на сцената на Одеон, најдобриот театар во Белград, Европа и пошироко. Фала ти, шо ја кажам пеш? Ништо, дечки, тоа е тоа, се гледаме живи и здрави за убаво зарно. Фала многу и чао. Чао, дечки, поздрав. Цела дај. Бомбастично. Не ми се верува животот што го живеам. Топ.
стискај таму префрлања гомба лопа, тоа. Да не крекло на 7 диска. Не може да се изгуби нешто, да се изгуби.